И да, еве сме ние во другиот дел од студиото почитувани гледачи, започнува најновото денешно издание на емисијата Ние и вие. Да ве поздравиме овде од студиото. Јас и Милена денеска ќе бидеме заедно со вас, секако во нашиот тим се и Билјана Дебарлиева, а денеска како за четврток имам едно убаво освежување. И да, еве некој се шета вака во студиото, но ќе ви откриеме малку подоцна за кој станува збор за некоја минута. Да ја поздравам и Милена. Денеска имам одлични содржини за нашите гледачи. Ете, јас можам чисто накратко да кажам една-две реченици за она кое што ќе го гледаат до самиот крај. Секако во денешното издание на визита ќе имаме одлична тема со нашата колешка Билјана Дебарлиева за една тема која што и текако верувам дека ќе го привлече вашето внимание, ќе останете со нас за да дознаете малку повеќе што е. Секако нема да избегаме од оној дебатен дел кој што го чуваме за самиот крај, тоес рубриката Јасно и гласно, каде што ќе зборуваме малку повеќе за тоа дали ние всушност како граѓани имаме култура или некултура кога станува збор за сообраќајот. Автомобили на сите страни, веќе знаеме дека бројот на автомобили често се зголемува. Посебно во главниот град, нервозата кај возачите секако се зголемува, пешаците се насекаде, така да веќе ви е јасно зашто ќе станува збор. Телефонските линии се отворени, секако можете да ни се јавите. За останатиот дел од содржините, Милена, повели. Да, добро утро или добар ден и од мене до гледачите наши. Елена, ќе се надоврзам на она што го кажа дека ќе биде тема во дебатниот дел денеска. Целосно се согласувам за тоа дека има огромна гужва, посебно во главниот град, бидејќи патуваме од дома до работа повеќе од 10 километри рано наутро кога доаѓаме на вистина. Е голем проблем, а околу културата или некултурата ќе оставиме малку подоцна да кажат и гостите, но да кажат и гледачите кои што ќе ги вклучуваме во текот на емисијата. Ќе имаме и музика денеска. Димитар Андоновски и Тајфата ќе дојдат тука на гости, ќе промовираат нова песна, нов спот. Се надевам дека ќе ви се допадне и ќе уживате во сето тоа. А како што кажавме предмалку, нема само јас и Елена да бидеме денеска со вас во студиото. Ако во понеделник, вторник и среда го гледавме ване, но од домовите на нашите гледачки и домакинки, денеска го имаме како наш домакин во другиот дел од студиото, односно во кујната. Ване, добар ден, добро ни дојде. Добро најдов, јас ги сакав вратички да ги затворам, ладно ми беше. Аха. Не знам како на есен сте ги оставили отворени, ама малце воздух да влегува, топло е, знаеш, од рефлекторите. Како сте вие? Ване, во студиото денеска, тоа е секој четврток ние всушност ќе се дружиме, но ова е новитет за гледачите, затоа што, како што кажа Милена, од понеделник до среда те гледаме во домовите, секој четврток ќе те гледаме тука. Да, овој пат ќе бидеме и оваа сезона заедно во поголем дел од емисијата и баш е тоа што најмногу ми се допаѓа, да ги поздравам јас гледачите како добар домаќин во мојот дел од студиото денеска. Дали сте за кафенце прво? Уф, едва и чекав да ме прашаш, јас не пијам. Да, затоа што вариш навистина многу убаво кафе. Машко кафе. Машко кафе, така, да. Да. Така што едва чекам да пробам. Супер, одлично. Додека јас го правам кафето, само да ги поздравам нашите гледачи и да ги поканам и денеска да бидат со нас во мојот најдобар рецепт. Започнавме со петата сезона во рамките на Ние и вие. Ако веќе не следевте од понеделник до среда, добро знаете дека оваа сезона емисијата ни е поделена на два дела. Првиот дел на самиот почеток од Ние и вие, некаде во 10 часот и 5 минути, а вториот во 11 часот и 10 минути. Сега, доколку ми дозволат и колешките, јас во првиот дел не поканив гостин, затоа што сакав да во взаимна комуникација малку ги објасниме правилата за учество во оваа сезона. И да, ќе повикам еден гледач кој што ќе ни се јави сега да искомуницира заедно со нас, да му доделиме и подарок и со тоа да ја стартуваме и официјално нашата петта сезона, бидејќи повторно наши пријатели се фино производите, а за нашите гледачи секој четврток ќе имаме вакви кеси со производи. Одлично. Една кеса ќе доделуваме во првиот дел, а две ќе доделуваме во вториот дел од емисијата, а веќе од следниот четврток ќе ги добиваат оние наши гледачи кои што ќе одговараат, ќе даваат точни одговори на одредени прашања за рецептите што сме ги емитувале. Но бидејќи денеска ни е прво издание на студискиот дел од мојот најдобар рецепт, решивме да нема прашања. Добро. И да ги доделиме... Така да подариме подарок. Да, да ги подариме на најбрзи. Да кажеме, додека го чекаме гледачот да се јави дека јас и Милена не сме одговарале на прашање, но имаме таква кеса како подарок, како да. Вистински домакинки. Кажете и на одлични производи. Кажете ми како да се прави фалиме... тесто за палачинки, еве. Прво прашање за вас. Како? Тесто за палачинки како се прави? Сега не исправни не фати. Тоа кажа, дека тоа ќе да бориме.
Данес се надоврзам на фино производите. Поздрав до нив, до луѓето кои што нели ги донесува пред извесно време тука кај нас во студиото. Јас веќе се ги користам ване производите и навистина многу добро. Се најдоволно. Да, да. Одлично се најдоа и во мојата кујна и во мојот дом. Да. Баш ми е мило што ќе израдуваме некој гледач. Да, баш ми е мило што веќе се дели од домот на сите наши гледачи, на домакинките и домакините. Петата сезона веќе започна. Е, сега нема да имаме веќе гласање во петата сезона. Тоа би сакал да го соопштам на нашите гледачи, дека и сигурно тоа го забележаа по промената на името на проектот. Веќе немаме избор на најдобри рецепти, туку оваа сезона ќе се викаме мојот најдобар рецепт, а четврточните изданија во кујната, наместо за гласање за најдобрите рецепти, ќе ги посветиме на готвење, на правење кафе, здрави напитоци, вака рано по сабајле, за некого не е веќе сабајле, за некого е предплатно, зависи кој кога станал. Ќе имам исто така и во вториот дел доста музички гости, како што впрочем тоа го правевме и во претходните сезони, но најважно, веќе кажав дека ќе правиме мини квиз за рецептите емитувани таа недела за гледачите, а заедно со нашите пријатели фино ќе им даваме подароци на нив. Така да ќе пробаме да ги анимираме со рецепти во студио, со подароци и со разговори со вас. Така, Ване, едно прашање, кажи ми за тоа што кажавме, нели дека е пета сезона, лесно ли е веќе да се дојде до луѓе кои што сакаат да ги отворат вратите на домовите за да дојде нашата екипа и да го приложат сето она кулинарско знаење кое што го имаат пред нашата камера? Не беше лесно за сега, морам да кажам. Најверојатно затоа што се гласаше за рецептот. Па затоа оваа година решивме да малку промениме, да не избираме веќе најдобар рецепт, туку сите заедно да ги коментираме трите рецепти кои што ги емитуваме од понеделник до среда. Па ете, може би дел од гледачите кои што коментираат дека им е страф за гласањето. И може би притисок им создава сето тоа. Не знаеме, кога ќе се спомене гласање, избори, се ни е притисок. Па, еве, барем тука да го избегнеме тој дел, решевме годинава да го изоставиме тоа и нормално нема и категории. Ако минатата недела, секоја недела имавме по една категорија и тоа беше задача за тие што готвеа, што да ни изготват, сега им даваме целосна слобода и така да гледачите секоја емисија очекуваат различни рецепти. Денес може да имаме тесто, следни рецепти. Значи немаме категории, веќе ги ослободуваме од теретот дека вие мора да бидете најдобри во тоа кој што го правите, затоа што тоа ви зависи од гласови во емисијата. Так, так, так. Што да, јас мислам дека тоа е одлична идеја. Дали имаме негде каде што можат да се пријават заинтересираните гледачи? Телефонскиот број си останува истиот. Сега јас морам да ставам кафе и да Телефонскиот број истиот 072-208-206, каде што може да се информираат и каде што може да се пријават. И само да потенцирам дека за оние наши учесници аматери кои што ќе се пријавуваат, годинава го зголемивме и ваучерот кој што го доделуваме за да си купат нели намирници. Треба требаше на почеток да кажеш. На почеток, добро, ете. Се шигувам. Го оставив како трето, но исто така еднакво важно како и сите, го зголемивме ваучерот на 1500 денари, значи целта ни е ова нова петта сезона, токму со овие неколку 3-4 новитети да ете, ги анимираме повеќе нашите гледачи и да се доближиме повеќе до нив, ако до сега ни реагираа, ете, може би, на гласањето, на тоа дека имаме само телефонско гласање, ако ни реагираа за категориите, сега сите тие работи ги тргаме на страна и одиме со малку по-слободни теми. Да, мислам дека тоа супер и ете уште еден апел до сите наши гледачи за тоа што ете каже Иване некако притисокот беше се поголем и некако луѓето едноставно не им беше туку така се едно нели да се вклучат во овој дел, да ги отворат вратите во својот дом за да дојде нашата екипа и да го сними сето тоа. Сега можете слободно да го направите, ете нема да имаме гласање, се е на добра волја сведено, се е на вашата снаодливост во кујната, сите оние специјалитети, рецепти и креативност, да, кој што посебно. Да, цела недела видовме, сакав да кажам дека слободно можете да ни се јавите на овие телефонски броеви кои што ги кажа Ване. Ване, ти благодарам многу за кафето. Благодарам, Ване. Значи прво утринско кафе од Машко направено, јас не знам. Нема поубаво. Да го пробате па ќе видиме, ако да не ме фалите пред време. Да се седнаш да. Со нас. Па да си го земам и моето кафенце. И има гледачка, Ване, ми се чини. Да. И веќе ти оставиме, нели? Да. Ајде, Ване, со гледачката супер. Може секако. Првата гледачка за новата сезона. И удобни биле новиве кревети. Овие тука. Но јас ќе бидам повеќе во кујна. Сега фала што ме поканивте, ми значи ова. Од следна емисија сум таму. Само ја моја работна позиција. Не те давам, седи тука. Ајде да слушнеме која гледачка ни е на телефонската линија.
Добар ден. Убав ден. Среќен ден. Среќен роѓенден. Да, ви благодариме многу. А ние сега ќе кажеме како сме се поминале. Ќе имаат можност веројатно да видат гледачите во текот на денот и преку информативните изданија, така што нема да го изоставиме и оваа година, тој дел, да. Да, ви благодариме што се сетивте. Се надевам не сме многу во очите. Како се вели тоа, потечени, отечени? Не, супер сте. Ја се забавував на Саша Ковачевич до раните утрински часови, за вас не знам. Повелете, благодарам уште еднаш, кажете ми го вашето име. Виолета Димитријовска од Кисела вода. Госпоѓа Виолета Димитријовска. Вие сте првата наша гледачка во мојот најдобар рецепт. Благодарам, претнија успешна сезона. Така, како ви се допаѓаат новите, еве, новитетите кои што ги воведовме, без категории? Супер. Без гласање. И гледав сите рецепти во текот на недалагот, понатку до стријата. И супер беше. Супер. Па нешто кога ќе... Видиме како ќе продолжи понатака емисијата. Супер, баш ми е мило. Вие би, сте размислувале никогаш да се пријавите, господи? Па сега ќе видиме, сега ќе размислим. Да, сега имате повеќе свобода. Да. Тој рецепт најдобро што знаете да го правите, ќе си го направите и готово. Да. Да. Ви благодарам за вашето јавување. Ова ќе се со Фино Производи, ќе може да си ја подигнете во пријавницата на канал 5 телевизија. Еве се Фино Производите. Веднаш после завршувањето на емисијата, кој спомена дека сунѓерчињата му се најава, Милени? Да, јас и фолијата исто така многу ми се најава. Да, добро, Милени, повеќе поготвењето, јас сум почистила. Јас вие ги имате поделено работите. Е, па добро. Јелена повели, јас ќе ја дополнам, имам таму корпичка со производи, повели фолија. Е, права домакинка, што добро да благодарам. Фолија, фолија се добивте, благодарам вам. Леле, благодарам вам. Ви благодарам и на вас за овој убав разговор и за ова убава најава, чи нам веќе се ближиме и до крајот од првиот дел во мојот најдобар рецепт лека полека, да си го испиеме ние кафето, јас да го пречекам и мојот гостен. Ким откриеме, ние бидејќи нешто во форшманот споменавме. Да. Така што може сега да им кажеме на гледачите со кои ќе се дружиш малку подоцна во кујната. Убаво што ќе има и во пола саат чина музичари, така да, денеска ќе видат. Имаме навистина многу музика, како за последна емисија од неделава, мислам дека убаво така да завршиме недела со песна. Супер, баш убаво. А јас ќе го имам се завршува недела со песна. И тоа со песна. Јас ќе го имам на гости Джелјо Дестановски, нашиот еден од нашите најпознати и најпопуларни зурладжи и воопшто музичари, исто така дел и од Танец, промовираше едно оро од кревите на Јелена. Малеш се вика. Па се, ако ќе се разиграм, јас го ќе расчистам ова све. Ќе разговараме за неговиот најдобар рецепт и нормално ќе уживаме со ново македонско оро. А морам да споменам дека ќе го поздравам татко ми, ако не следи, е негов голем обожавател. Е, супер. Да, и сигурно ќе гледа, бидејќи му кажав, да, и се надам дека гледачите на вистина ќе уживаат, бидејќи станува збор за еден многу квалитетен музичар. Така. Да. Затоа и кажавме, може би најдобар или еден од најдобрите македонски зурлачи. Да, токму така. Ќе го имаме овде во студиото и еве едно кратко потсетување за сите оние гледачи кои што моментално не гледаат во продолжение почнува најновото издание на Визита, каде што ќе зборуваме за физикална терапија кај лица со хемофилија. Останете со нас, сите рубрики ние сме спремни од овде, од нашето студио, доколку сте вие спремни, започнуваме сега. Добар ден, почитувани гледачи. Добре дојдовте во уште едно ново издание на Визита. Да, темата во Визита денеска е физикалната терапија кај пациенти со хемофилија. За причините, симптомите, за самото заболување, потешкотиите со кои се соочуваат пациентите, необходноста и потребата од терапијата, контролирањето на самата болест, но необходноста и потребата од физикалната терапија кај лицата со хемофилија. Денеска во Визита разговараме со Дарко Димовски, дипломиран физиотерапевт од Институтот за физикална медицина и рехабилитација. Дарко, добар ден и добре ни дојдовте. Добар ден, добро ве најдов. Така, за да се надоврземе на темата која што и предмалку ја најавив, би сакала на самиот почеток, само еве, накратко во кратки црти да споменеме и да кажеме што се случуваше и се одбиваше на вториот конгрес на физиотерапевтите, професионалните физиотерапевти кои што се одржа во септември. Па, во септември од 19 до 22 септември се одржа вториот конгрес на професионалните физиотерапевти во Охрид, во хотелот Нова Ривера.
Организацијски самиот конгрес, значи имаше проблем теми во кои што се обработија одредени проблеми од широк спектар, значи од работата на физиотерапевтите и нивните работни задачи со кои што тие се стекнуваат во текот на нивното работење. Тоа беше меѓународен конгрес, со меѓународно учество, имаше гости од сите ЕКСЈУ републики, значи од Словенија, Хрватска, Босна и Херцеговина и Србија, имаше учество од Чешка, подоцна од Германија имаше гости, од Грција имаше гости, така да еден убав собир, еден убав конгрес, каде што физиотерапевтите од регионот беа собрани, во кој што разменија своје лично искуство и секако се случи да научат нешто ново што работат колегите во регионот и пошироко. Така, тоа се моменти и настани на кои да се разменуваат искуства, посебно нели кога ќе слушнеме што е нешто што надвор од земјава така се случува, да. Па нели да го примениме кај нас, ама во исто време и промовирање на новитетите, перспективите, искуствата кои што досега ги има во физиотерапијата или пак понатаму треба да се применат. Да, апсолутно да. Значи се слушна нови работи, кои што кај нас се уште се новитет, значи се уште значи не се пристигнати кај нас, меѓутоа тоа е еден мотив повеќе да се работи повеќе со цел значи и тие да се применат во нашата струка, значи физиотерапевтите да ги применуваат во однос на лекувањето кај луѓето кои што има таков проблем, соодветен за одредена манипулација, техника со која што во иднина треба да се стекнат со соодветно знаење. Така, физиотерапијата има примена и потреба има од неа, така, во многу и најразлични области. Беа многу теми разработени, една од нив беше и оваа за која денеска ќе разговараме. Да, беше и од оваа за денеска која што разговаравме. Значи, имаше теми на например Малиган, мобилизација на зглобови, значи тоа беше гостинот од Грција, подоцна остеопатија, имаше гостин од Германија кој што предаваше, имаше гостинки исто така од Чешка која што изврши убаво предавање за незината делување, подоцна имаше од Словенија гости кои што ја промовираа хипнотерапијата како терапија која што ја применуваат физиотерапевтите во Словенија, секако, значи, тоа треба да се случи и кај нас. Така, значи, еден широк спектар на теми, кој што искрено верувам дека физиотерапевтите кои што од Македонија го посетија, беа побогати за уште едно искуство, за уште некои плюс, нови знаења и нови искуства, да. Така, да. Ајде сега да се префрлиме на хемофилијата, за постепено, нели, разработувајќи ги причините и симптомите и терапијата, да дојдеме и до необходноста од физикалната терапија. Какво заболување е хемофилијата? Па хемофилијата спаѓа во ретките болести, значи луѓето кои што имаат хемофилија, тоа се луѓе кои што настанува крварење, кога ке сите нас луѓе настанува крварење, меѓутоа ке тие луѓе кога настанува крварењето по било која причина, тоа трае подолго, не крварат тие луѓе повеќе, туку крварат само подолго како резултат на отсуство на факторот 8 и факторот 9 од нивната крв или го имаат во многу мала количина во плазмата, значи во крвта, и тие луѓе не можат, значи, односно нивниот систем, значи, за запирање на крварењето не може, значи, да го запре самото крварење во одреден временски период, тоа најчесто подолго време им е потребно на тие луѓе, се со цел, значи, да се запре крварењето и секако тоа на нив подоцна им представува прилично голем проблем. Така, можеме малку да го подобјасниме, да, по-пластично, значи, како би го нарекле, моментно, така, ако имаме, например, крвен сад, значи да земеме те како пенкалото, кога е по било која надворешна, да речеме, механичка повреда, доаѓа, например, тој човек се удира во нешто, доаѓа до појава на крварење, доаѓа до крвниот сад, значи се ѕидот што го има крвниот сад, например, се раскинува и почнува да се случува самото крварење. Кај тие луѓе, односно кај нормалните луѓе кои што ги имаат тие фактор 8 и 9 во нормална количина, значи покрај тромбоцит
бандитите кои што учествуваат во запирање на самото крварење, самиот крвен сад настанува да се појавуваат контракции, тромбоцитите од крвта како крвен елемент учествуваат во создавање на тој чеп со цел да се спречи крварењето, учествуваат и факторот 8 и факторот 9 од плазмата на крвта со цел тој чеп да го сгручнат, односно со цел целосно да го затворат крварењето. Кај овие луѓе, во зависност од колкав степен имаат фактор 8 и 9 во нивната крв или, ако гледаме од другата страна, или колку фактор 8 и 9 на тие луѓе им фали, кај нив тој чеп кој што треба да се создаде и да се сопре самото крварење во дадениот крвен сад, каде што предходно настанала одредена потреба, повреда, каде што предходно настанала повредата, отсутствува. Е сега, времето кај нормален човек е, сега не знам точно колку е, да речеме, една минута, кај нив, значи, тоа трае многу подолго, со цел, значи, тоа крварење, значи, да се сопре. Што е поголема повредата, потешко е да се запре самото крварење. И сега крварењето кај тие луѓе кога се случува, најчесто е непријатно. Значи, луѓето во дадениот, пошто ќе зборуваме за во физиотерапијата, значи, и примената на физиотерапијата кај овие луѓе, например, во одреден зглоб, ако се случи самото крварење, во тој зглоб, значи, тие луѓе чувствуваат топлина, може да чувствуваат боцкање. Болката е присутна во да, тие моменти? Да, и секако болка имат, и тоа чувство кај нив е непријатно. Што и да работеле луѓето до тој момент, мора да престанат, значи, мора да застанат со цел да реагираат за да тоа крварење што е можно побрзо успеат да го запрат, иако тоа е кај нив главниот проблем, да се запре самото крварење кое што е настанато. Така, да. Е наследна болест. Да. Не се пренесува како настинката што не е заразна. Не е заразна болест, но е наследна болест која што се пренесува, значи, преку мајката, значи, а заболуваат и заболуваат машките деца, тие заболуваат од самата хемофилија. Е, се е карактеристично дека помал процент на луѓето кои што имаат хемофилија, може да се случи одредена промена во хромозомите при создавање на плодот, значи и да никој предходно во самата фамилија да нема хемофилија, меѓутоа постои одреден процент, значи кој што и луѓето може така да го добијат, значи да ја добијат хемофилијата, односно да го имаат тој проблем подоцна во текот на животот, да овие луѓе во текот на животот можат да се излекуваат и да речат веќе немам хемофилија, не е можат, бидејќи тоа им останува во текот на целиот живот и во текот на целиот живот, од која ќе ја постава докторите нормално таа диагноза, они ќе морат да се борат, значи, со таа состојба која што имаат на своето тело, покрај тоа да пазат да не се удра, да не се исечат или било што, значи, тие треба, значи, да би се многу повнимателни од сите други луѓе, бидејќи тој проблем не е едноставен кој што ги имаат тие луѓе. Така, да. Значи, мажите повеќе, така, да, се, односно во најголем процент, да, а жените се само носители и преносители. Значи, да, дека тие ги немаат симптомите на хемофилијата и проблемот со хемофилија, од мајка на син се пренесува, постојат така по тоа наследна. Постојат одредени форми на хемофилија, значи, сега тоа може некој друг од мене стручен што ја обработува темата за хемофилија да ги објасни тие форми. Постојат одредени пониски нивоа на хемофилија, како да речам, или кога е мал процентот на отсутство на факторот 8 и 9 во нивната крв, каде што може да го имаат, значи, женските лица. Меѓутоа, постојат и за тие одредени проблеми и одредени лекарства кои што докторите ги препишуваат на тие лица со цел, значи, тоа да се регулира колку во граници на нормала, да се воведе крвта во граници на нормала, доколку се случи крварење, тоа да не трае доста долго време. Така, да. Како симптоми или начин на манифестирање или потешкотиите кои што ги имаат и со кои се соочуваат лицата со хемофилија? Потешкотиите кои што ги имаат лицата се големи, како да кажам, значи имаат голем проблем тие луѓе кои што имаат хемофилија, особено бидејќи кога ќе се постави диагнозата, се постава уште од најраната возраст, значи детето уште кога ќе почне да оди, кога ќе почне да се удри, веќе настануваат промени. Може да дојде, тоа најчесто се приметува до отечени зглобови, модри зглобови или на мускулот да се појави, значи, модрица, значи крварењата кои што настануваат по целото тело. Постојат одредени делови од телото доколку се случи крварење, на пример во мозокот, може да дојде до животно загрозувачко
дејство, односно животно загрузувачка последица, значи да дојде до смрт. Например, во грлото исто така, ако имаме крварење, бидејќи спречувањето на крварењето е подолго, значи време трајањето на реакцијата ке тие луѓе треба да биде што е можно побрзо со цел да не се дојде до таква работа, односно до смрт. Карактеристично е ке крварењата кога настануваат, например, во зглобот. Значи, зглобот поедноставно да биде на гледачите објаснато, е тоа, значи, во најголем дел случаевите се го сочинуваат две коски, сега има зглобови, каде што учествуваат, например, во коленовиот зглоб имаме од подколеницата две коски, од надколеницата една коска, и тука имаме и други елементи, како што е пателата, како што се менускусите. Е, сега, доколку се случи, например, крварење ке луѓето во коленовиот зглоб, значи, покрај самите коски што го формира зглобот, имаме и зглобна капсула, се појавува и синовија, која што ја излачува она течност која што сите ние ја имаме, за да биде полесно амортизирано, подобро движењето во самите зглобови. Е, сега, доколку се случи крварење кај тие луѓе, например, во коленото, тогаш што и да работел тој човек, тој мора да застане да одмори, бидејќи со самото крварење тој има непријатно чувство, чувствува топлина, може да чувствува пецкање, може да дојде до појава на болка. Затоа тој потребно е пациент да легне, да се смири, може да стаи ладни облози 5 до 10 минути, па да направи одреден временски период пауза, па повторно да стави. Се со цел, значи, колку може да се намали тој оток што се формира во коленото. После известен период, доколку има фактор, треба да се земе факторот, кој што на него му фали, кој што е ординиран предходно докторите, факторот ќе реагира и ќе оспречи крварењето. Меѓутоа, крвта која што останала во самиот зглоб, овозможува организмот самиот со текот на времето, значи потребни се неколку денови да пройдат, во некои случаи може и да потрае тоа 7 до 10, па може би 15 дена, во зависност од колкав е обемот на самото крварење кој што се случил, потребно е значи да самиот организам да се абсорбира значи таа крв. Меѓутоа крвта која што останала во зглобот, на пример на коленото, таа не само што ја уништува раскавицата и целата зглобна структура на самото колено како зглоб, таа уништување подразбирам, значи тоа не е ако само еднаш ка се случи и сега тие луѓе да мислат дека се нивното колено и уништено не може да се одат, тоа се повторува во текот на животот ке нив и секое крварење остава одредени последици во самото колено, тоа во зависност од големината на крварењето може да биде и на например и на околното ткиво, на тетивите кои што се тука на мускулите, сега не знаеме значи колкаво е крварењето и што е причината секако на крварењето, потребно е значи покрај факторот доколку го имаат луѓето да го прима со цел тоа крварење се спречи, ногата најчесто да биде подигната на повисоко ниво од нивото на срцето, со цел значи да се спречи крварењето на еден начин превентивно да се делува, ладните облози ги спомнав кои што луѓето може да ги стават, исто позитивно влијаат на чотоко да не се зголеми и секако во одредени случаеви ако имаат еластичен завој може да го преврзат коленото со цел да го на еден начин да се спречи самото крварење, но при тоа мора да биде внимателен колкав е притисокот, колку ќе стегнат при самата преврска. Значи за сето тоа тие лица предпоставувам дека се обучени од треба претходно така за да можат и нели во домашни и во друга секоја ситуација самите себе првично да си помогнат. Е сега што се случува со самиот организам, значи како што кажав дека коленото, значи не се случува во нивното колено само еднаш крварање во животот, многу пати имаат они крварање на пример во коленото или во било кој друг зглоб и секој при секое крварање ќе нив доаѓа до одредено оштетување на почетокот можеби тоа и неприметливо, но со текот на времето ќе биде приметливо. Е сега, секој крварење влијае на обемот на движење во зглобот, колка е амплитудата која што има зглобот на движење ке тие луѓе и секако влијае, доколку се случи, не мора само да се случи на коленото, може да се случи и во некој мускул, тогаш ке мускулот е нешто поинако што се случува во телото на луѓето, едноставно кажано доаѓа до појава на грч, односно доаѓа до појава на спазам и се намалува подвижноста во тој зглоб. Е сега, човек кој што има хемофилија, тој значи крварењето кое што му се случува на него, тоа се случува во секој дел од телото. Значи сите зглобови на тие луѓе се
повеќе или помалку оштетени, се случува, значи, во сите мускули, има одредени делови од телото каде што највеќе им се случуваат проблеми или на одредени мускули, надколеница, подколеница, може да им се случи мускул над лактица да крврат, и тука се намалува и обемот на движење во зглобот и амплитудата која што, односно и мускулната сила, односно действувањето на самиот мускул кој што го прави движењето во соодветниот зглоб, и најчесто луѓето многу потешко одат од нормала, имаат потешкоти во одењето. Така, да. Дарко, имаме веќе гледачна линија, да го слушнеме, да одговориме на неговото прашање и да дадеме совет. Се разбира, добар ден, повелете. Добар ден. Ве слушаме. Добар ден. Поздрав до докторот и до вас. Ви благодарам. Сакам да го прашам докторот. Јас сум на шема, имам тромбоза и стално ми се случува тромбофлефит и примам инекции. А колената ми се отечени, имам проблем со, има некои шилци. Дали можам да правам физикална терапија на колената? Добро, доволно е? Треба подпрашање или пак? Не, можете, че им имате шилци да. Овде примената веќе на физикалната и кај други состојби. Да, ова е веќе сосема друг проблем од проблема за кој што збориме, меѓутоа апсолутно можете да примате терапија на колената, немате. Сега не знам, не ми кажавте тромбофлебитот во кој дел е телото, тоа не ве разбрав, меѓутоа ако немате проблеми, се надевам дека докторите ќе ве прегледат и ќе ви одредат терапија, не гледам причина за да не примите со шилци на колена, тоа е сега спаѓа во група на реуматски заболувања и апсолутно луѓето може да прават терапија. Така, добро. Добар ден, дали имаме и следен гледач? Повелете. Добар ден. Да, во очекување на јавувањето на гледачите, да, споменавме, значи, потешкотиите, дел од нив со кои се соочуваат. Здруженијето на лица со хемофилија постојано е со своји активности и во однос на минатото во денешно време веројатно е подобрена. Така и самата терапија и самиот начин на пристап, се тоа она што им е ним потребно, така, а треба да им се обезбеди во секој случај. Сега, тоа, колку е подобрена, најубаво е да кажат лицата кои што се директно засегнати. Меѓутоа, по тоа ја што знам во однос тоа што го имале во минатото и во однос тоа што го имаат сега, е да, подобрана, можам да им кажам. Меѓутоа, можам и само да упатам апел до одредени луѓе кои што имаат хемофилија. Апсолутно не треба да бидат пасивни, туку треба да побарат дел од тие свој права, да бидат поангажирани и секако да се да дојдат, например, доколку имаат потреба, а верувам дека имаат потреба, бар на терапија со цел, значи, да си ја подобра својата здравствена состојба, да ја подобрат, значи, им давам еден совет со цел тие да дојдат на физикална терапија или ако имаат научен одреден вид на вежби, да ги практикуваат секој ден, бидејќи обемот на движењето во зглобовите и силата на мускулите на нив им е многу потребна за подобра функционалност во текот на животот. Така, и доколку и да не се случи крварење, потребно и тие да имаат силни, да речем, мускули во можностите со кои тие располагаат во дадениот момент, со цел, значи, и да ко се случи крварењето, со цел да има добар, например, мускул, кој што тој ќе продолжи од која ќе се елиминира самата крв, значи, која што ќе остане во мускул или во зглобот, ќе продолжи, значи, тој пациент да биде активен, значи, нема да остане во кревет, која што ќе предизвика па слабост и на останатите делови од телото, да не се повлекуваат во однос на терапијата која што треба да ја прават, во однос на вежбите, да бидат во дадениот во зависност од нивните можности, активни што е повеќе. Така, да. Сега... Тука и момент, и емоционалниот момент е веројатно присутен. Секогаш кај вакви малку поспецифични нели заболувања, каде што и терапијата е доживотна, за секогаш, така, морате да внимавате како што правите за да си ја олесните колку толку, така, состојбата и да можете нормално да функционирате. Да. Дело тоа е и физикалната терапија. Што значи, зошто е потребна, зошто е необходна, како се изведува, предходна подготовка некоја на пациентот потребна ли е? Да, апсолутно да. Например, во зависност од состојбата пред се, доаѓа пациентот, доктор го прегледува, значи самиот пациент, одредува според мислењето докторот, си ја одредува терапијата која што ја треба, може да се одреди, значи, во зависност од неговата состојба, докторите може да определат физикална терапија, може најчесто определуваат и вежби. Вежбите кои што се изведуваат кај овие луѓе зависат од моменталната состојба, ние што ја гледаме кај самиот пациент, значи, каква е во состојбата додека е на лекување, најчесто се препорачува додека се на
рехабилитација тие пациенти, да имаат фактор кој што на нив недостасува со цел барено 30 минути да го примат пред изведување на самите вежби. Откако ќе го примат, значи, тоа самиот фактор, после 30 минути се изведуваат вежбите. Вежбите се изведуваат, значи, и се проценуваат, може да бидат активни, активно подпомогнати, може да бидат, значи, и во одреден случај и пасивни, но тука многу се внимава со цел при самото изведување на вежбите да не дојде до некаква повреда на пациентот, односно да не дојде до ново крварење во одредениот зглоб, значи, каде што се прави самото движење, да не му се наштити на пациентот, иако тој има фактор во неговата крв во моментот, и ако се случи такво нешто, значи, нема да има никакви страшни последици, значи факторот треба да се заврши самиот по себе работата, ако настане, меѓутоа треба да се внимава на таа работа. Најчесто од вежбите кои се практикуваат е со цел не само во определен зглоб, значи во определен се гледа да се делува на целото тело, што е можно да се подобри амплитудата на движење, значи на зглобовите во целото тело, не само во одреден проблем, со цел луѓето да кога ќе заврши тој период на рехабилитација 10, 15, 20 дена, значи луѓето бар, ако ништо друго, да имаат за нијанса нешто подобра мускулатура и подобро движење во зглобовите и секако да научат дел од вежбите кои што може да ги практикуваат и во домашни услови, како што предходно спомнав, секој дневно, така, значи, додека се живе. Така, и дома сето тоа да го применува. Континуитет без прекин, како што рековте, одреден период, па ќе помине време, па повторно треба да се продолжи со физикална. Да, има ли тука никакви процедури? Тоа се зависи од нивната состојба во однос на крварењето. Значи, самото крварење кое што се случува во нивниот организам, колку често се случува, кои делови од телото се случува, какви последици прави, луѓето треба да реагираат. Затоа, да речам, например, два пати годишно, може ќе се јави некој одма, ќе ме демантира, во зависност од тоа каков проблем има човекот. Меѓутоа е пожелно луѓето да, ако ништо друго, да доаѓат, како што спомнав, бар да ги зајакнуваат мускулите и да ја подобруваат активноста во зглобовите. Бидејќи е многу важно за секого од нас, така велиме, зајакната мускулатура и за здрави луѓе е потребна и неопходна, посебно кога човек има и некаков здравствен проблем. Да. Имаме гледач повторно на линија. Добар ден, повелете. Добар ден. Повелете, ве слушаме. Ало, едно прашање имам до докторот. Ајде, слободна. Ја страдам од колена, зглобовите сите ме болат, и по раце, и по нозе, и доле, и тоа, у крковите, сегде ме болат. Не сам друг пат се јавувала да имам контакт со доктори со такво, неле. Знам само дека едни апчиња што дават преко такво ја мас, тие ги взимам скапи многу што са од пужајка некако, не знам ни да ги објаснам. Ама, болките ги чувствувате, така, и прашањето би било веројатно што би можеле да направите во поглед на... Што можам да направам, за толку многу ме страшно вртат колената и зглобовите сите, како седам, прстите ме болат, зглобовите. Така, така, добро. Раце, секаде... Так. По зглобовите. Ви благодариме. Ајде сега ќе слушнете и совет и препорака, да, проблеми кои веројатно и секој од нас, и помладата и повозрасната генерација, така, веќе ги чувствува. А тие, дали имам нешто што ги пијам, фајде? Аха, дали влијат? Да, тоа веројатно ќе треба да се консултирате и со вашиот матичен лекар, така, терапијата која што си ја примате, а еве конкретно за ова, како проблем и болка што го чувствува, апсолутно, што би можело да се по гласот, претпоставам дека станува збор за возрасна жена. Ако е болат, например, колената, потребно, како што кажавте, да се појде на матичен лекар, да се направи снимка. Значи, сепак мора да оди на матичен лекар, како што кажа, да не е, мислам, она во ред, ако си ги взима во нормална продолжба тие лекови кои што ги спомна од положа. Меѓутоа, бар да направи консултација со доктор, матичниот лекар кој што е, и во зависност од тоа, тој доктор ќе се определи дали ќе препрати господијата на бања, на физикална терапија или на некое друго место, значи мора да појде на доктор, значи за да се знае точно што треба да се преце. Така, да, и многу е важно во зависност од состојбата и ситуацијата, да, така каква физикална да се применува. Да, апсолутно. Не може ние сами на своја рака, така, да, сакаме да одиме. Точно.
на топла бања или не знам какви вежби да правиме ако тоа не одговара па, на телото и состојбата можем ментална, така? Можам едноставно да препорачам во зависност колку и дозволува состојбата, движењето, пешачењето нема да штети во никој случај. Кој да е проблемот, самото движење ќе допридене се подобро да се чувствува. Така, да. И уште еден гледач да слушнеме. Добар ден и за вас, повелете. Ало? Добар ден. Ало, имам проширени вени. Сакам до докторот ќе да зборам до докторот. Дали можем? Така, не ни е темата денеска. Ајде, ако редовно ја следите визита во некоја од следните, ќе имаме и конкретно тема цела посветена на проширените вени. Па ќе можете да се информирате. Ви благодарам за јавувањето. Кога веќе ги споменавме проширените вени кај лицата со хемофилија, мора да се внимава и на тој поглед. Во тој поглед, така? Па, на многу работи треба да бидат... Луѓето со хемофилија мора да внимават на се. Буквално. Значи, буквално на се. Значи, тие луѓе мора да пазат на се, да прават контроли, нормално, со цел да го зачуваат нивното здравје, што е можно во подобра состојба. Значи, тие мора да пазат да не се удрат, да не се исечат, значи, што се вика машките лица, значи, например, при бричање, дури при самото исекување, да, па таа мала исекотина ке нив прави проблем за да зарасне раничката, што се прави при бричање, а да не правиме за некои други хирушки интервенции, тогаш веќе ке тие луѓе треба многу напор. Значи, со цел да се направи таа хирушка интервенција, не во однос на тоа што хирургот треба да оперира, тоа хирургот ќе оперира, меѓутоа е потребно многу голема количина на факторки, тие луѓе со цел при самото завршување на таа интервенција да се прими факторот, да имаат луѓе фактор со цел крварењето да запре. Да запре, да. Физикалната терапија без оглед на возраста кај лицата со хемофилија, така? Да, бидејќи да, кога веќе ја наследуваат уште од мама, од најмала возраст, значи кога ќе се постави самата дијагноза, луѓето треба да бидат вклучени во процесот на рехабилитација, во процесот на јакнење на нивното тело, во одржување на нивното тело, подвижноста на зглобови, јакнење на самата мускулатура. Обуката предходно секако мора да ја имаат, како да се влие кога ќе се случи самото крварење. Во секоја ситуација на тие луѓе може да се случи крварење, да се поружат самата помош. Битен е психолошкиот фактор кај овие луѓе, особено бидејќи тоа е не секојдневен проблем, не секој човек го има, значи детето кое што има хемофилија уште од најрана возраст е ограничено на пример на часовите по физичко како останатите лица кои што деца други кои што идат имаат активност на физичкото, значи тоа дете е ограничено во тие движења. И тука е битно и психичкиот проблем, односно со тие лица уште од најмала возраст да се работи, секако и на нивните семејства, на фамилијата, на непосредното обкружување, да сватат, да знаат со каков проблем се соочува нивниот близок и секако на тие луѓе им е абсолютно психички тешко тоа што се случува со нивното тело, особено кој ќе настане самото крварење, што е можно да помогнат. Така, така, да. Од вашето лично искуство, работејќи со лица со хемофилија, подобрувањето ги има, на тој начин може би ќе поттикнеме и охрабриме многуми на други кои го имаат овој проблем, ако нешто не направиле досега, да го прават па, барем поредовно, така? Тоа е негде пред околу 10 години, кога се сретнав со еден пациент, така ја гледа емисијата, веќе знае за кого станува збор. Да. Значи, јас не знаев, значи, што е хемофилија и го прашав него, значи, што е хемофилија. Прво прашање што ќе поставите, дали има болки, со цел да знаете што го боли човекот. Да, да. Човекот ми кажа, он е келјав, значи, нема коса. Ми кажа, вика, се ме боли, вика, само влакната на косата не ме боли. Така да, апсолутно, луѓето се ги боли нив. Значи, нема нешто што не ги боли, која ќе им се случи самото крварење. И апел до нив, што е можно повеќе да се вклучат во системот, значи, си имаат, мислам, они здружение во кое што треба да бидат членови, да бидат активни со цел да им се овозможи и од страна на државата. Повеќе средства, да имаат повеќе фактори или било која терапија докторот која што ја определува со цел да ја примат и секако значи да не се ограничуваат дека иако нивното движење е во најчест случај проблем за да тие бидат активни, да не се ограничуваат колку можат во зависност од состојбата да бидат активни во текот на секојдневието, значи секојдневно значи тој мора да биде активен, да не легне во кревет и сега да рече јас имам хемофилија и тоа е тоа, не смем да станам од креветот. Напротив, треба спротивното да го прават. Мал е бројот на луѓе кои што дошле на рехабилитација. Апелирам
во зависност од нивната потреба што е можно така, повеќе да се вклучат. Во секој случај ќе биде многу подобро за нив, така ќе го почувствуваат и самите подобрувањето, бидејќи како што рековте, внимателен е многу пристапот. Да. Велите треба да подобриме нешто, а не, да не направиме штета на она што првично веќе го има, значи се е тоа во рамките на она што како процедура или како протокол треба, да се прави при физикалната терапија кај овие лица. Да, апсолутно. Така, да. И еве, за самиот крај, кога ќе ни препорачаат дека треба да одиме на физикална терапија, без разлика за каков проблем и да станува, да не го одложуваме тоа? Апсолутно, да. Што е можно побрзо, луѓето да реагираат, да не речат ке помине, за било кој проблем, не само или поминало во моментот, сега ни е добро, па ќе чекаме до некоје. И па тоа е, кога следно се чувствува болката, акутната фаза, со медикаментозна терапија поминува во најголем дел од случаевите, меѓутоа луѓето морат и после тоа, доколку докторот секако им препорача физикална терапија или господјата како што се јави, може би бања, значи да одат со цел да имаат подобро здравје. Така да. Дарко, ви благодарам за гостувањето. Благодарам и на вас. Да. Почитувани гледачи, останете и понатаму со канал 5. Драги мои, еве сме назад во мојот најдобар рецепт, старт на нашата петта сезона со доста новитети за гледачите кои што ни се вклучуваат малку подоцна. Емисијата оваа петта сезона поделена во два дела, првиот дел од 10 часот и 5 минути, вториот по 11 часот, односно повестите во 11. Оваа година немаме категории, оваа недела немаме гласање, односно оваа година немаме ни гласање за најдобар рецепт и оваа година го зголемуваме буџетот за учесниците аматери во нашата емисија. И ваучерот кој што го доделуваме за намирниците за рецептите е 1500 денари. Петта сезона повторно со нас нашите пријатели Фино кои што ќе бидат заедничка причина за насмевка, а нормално во четврточното издание ќе задржиме две карактеристики од минатите сезони. Повторно ќе имаме комуникација со вас нашите гледачи, но овој пат малку повеќе подароци за вас гледачите од нашите пријатели и од канал 5 телевизија и нормално ќе ја задржиме музиката. Ќе комбинираме музика со храна. Ке имаме и познати личности во студиото кои што некогаш ќе промоабетат за нивните најдобри рецепти, некогаш и нешто ќе ни изготват во студиото. Но за тоа потоа ќе не следите во престојниот период и ќе ги дознавате сите новитети. Нормално ќе ги коментираме и рецептите кои што поминале изминатите три дена. Затоа за почеток веднаш предлагам да го погледнеме и резимето и да се подсетиме со кои рецепти уживавме оваа недела. Одиме со првиот рецепт со кој што ја отворивме и сезоната. Се дружевме со госпоѓата Марина во Скопско Долно Лисиче. Со госпоѓата Марина имавме чест да го направиме првиот рецепт, односно кралската тава, каде што употребивме пилешки стек, свинско каре, свински врат, пилешки гради, имаше рендан кашкавал, корнишони, лук, маргарин, супа од печурки и уште многу други работи. Ако го пропуштивте рецептот, тогаш истиот ќе може да го погледнете и на нашата веб страна canal5.com.mk. Ова е вториот рецепт кој што го погледнавме оваа недела, односно се извинува, може да се вратиме назад во студиото. Да, имаме некој мал проблем, ова ни се рецептите кои што ќе треба да ги емитуваме веќе следната недела, но ајде јас ќе подсетам усно дека се дружевме со госпоѓата Марина Божиновска. Кралска тава ни подготви во понеделникот, доколку ја следевте емисијата, доколку го пропуштивте рецептот, тогаш ќе го имате на canal5.com.mk. Во вторникот исто така останавме во домот на госпоѓата Марина, ни подготви една прекрасна мила салата, со тоа ги заокруживме двата први дена во мојот најдобар рецепт. И во средата се дружевме со незината пријателка, госпоѓата Марија Александрова, која што 50 години живе и работи во Сиднеј, Австралија, а госпоѓата Марија ни подготви пролетни ролни. Малку подоцна со вас ќе ги прокоментираме рецептите и ќе доделиме подароци за нашите двајца гледачи кои што ќе се јават, бидејќи оваа кесичка со Фино производи ја имаме резервирано за нашите најбрзи гледачи кои што ќе ги вклучиме малку подоцна. А во меѓувреме се префрламе на музика во студиото, прв гостин со кој што ќе стартувам оваа петта сезона на мојот најдобар рецепт е младиот, ќе кажам погодени, меѓутоа по стаж, кога станува збор за музиката, веќе не толку млад. Джелјо Дестановски е наш гостин во мојот најдобар рецепт и чинам прв пат во кујната на Канал 5. Нашиот, еден од нашите најпознати зурладжи, а поводот за
гостувањето е што ќе го промовираме најновото ОРО. Така е. Джелјо, добре не дојде. Добро ве најдов. Ви благодарам на поканата, иако ми е прв пат, но сепак се осеќам како многу често да сум бил гостин во прекрасна ваша телевизија и емисија секако. Ке имаме значи повеќе пати сезонава. Ти ќе си работиш повеќе, ние ќе те каниме цело време. Јас не застанувам, така ме знаат сите дека сум неуморен и само нешто творам, нешто ново. И сакам најнормално за нашиот македонски народ, нашата македонска музика да биде малце повеќе застапена во Македонија и надвор од Македонија. И јас со моите инструменти тоа го работам. Супер, одлично. Веднаш почнуваме да ги слушаме и звуците од твоето најново ОРО, за кое што сними и видео. Ке ги побарам и првите кадри од видеото и од ОРОто, а ние ќе си муабетиме за него. Причината која што те донесе на гости, токму е неговата промоција. Така. Со која што ја стартуваше всушност новата сезона, можам да кажам, некако од сен до лето ни е цела годишна нова сезона на сите за работа. Така, така, да. Кажи ми, која екипа застана позади целиот овој последен твој проект? Екипата застана позади овој прекрасен проект. Значи, аранжманот е на мојот драг колега од Танец, Дарко Илиевски, исто така и ми гостува со неговиот прекрасен инструмент хармониката. Тамбура, Златко Димитриос, исто колега од Танец, на бубневи, тапани, кажано по-нашки, дали во Рефтимовски карпа. Јас се свирам на зурла и на кавал, на моите омилени инструменти. И студио, мора да го поздравам, Горан Мирковски. Така му е насловено студиото, како Де Студио. Малце по-интересно име. Сакам да им се заблагодарам, затоа што благодарение на нив, ОРОто звучи како што треба. И најнормално видеопродукција, арт продукција. Во каде го снимаше на сцена на Македонска опера и балет. Во опера и балет, да. Така, да? Да, да им се заблагодариме. Значи, сакам да им се заблагодарам на сите што придонесо ОРОто, аудиото и видеото да бидат како што треба. А според мене, ја не сакам да си ги фалам моите производи, но сепак стварно ова ОРО е нешто посебно. Убаво видео. Убава музика. Малеш беше. Да, Малеш. Нешто, Малеш е од крстено. Малешевијата, да, или... Малеш е крстено, затоа што ја по потекло сум од Малешевијата, од так, Берово. Так. Селото Ратево. Ние сме така познати како ратевски зурладжи. Јас сум таа генерација што веќе 200 години ја продолжувам традицијата. Нашите предци беа сите скоро познати прадедовци мои. Дедо ми исто така пензионер од Националната установа Танец, сега јас го наследувам, јас сум таму вработен веќе 5 години. Така од име Танец, да, и тоа ми беше и следно кое што сакав да го споменеме, значи дел си од ансамблот Танец. Да, сега да. Отсутствуваш во моментот од работа, предпоставам, така? Затоа да ги поздравиме. Денеска сме или, или слободни сите, слободни сме затоа што имаме вечер имаме концерт во Велес. Е, супер, значи да. Вечер ќе работите. Джелјо, кажи ми, мусака ми каже дека е твојот најдобар рецепт. Затоа да те седнав во првата емисија од другата страна на кујната, бидејќи беше многу искрен, си кажа. Не ме бива многу за готвење. Така, немој да ме мачите многу во кујна. Сопругата го има последниот збор за тоа дома. Така, или грешам, така ми кажа. Сопругата, да, сопругата извини, што и, ти и мајка ми. Тоа она значи дека ќе треба моментот... некогаш на гости дома да ти дојде екипата на мојот најдобар рецепт и нешто дома добре, да ни подготвиш. Сте. Кога сакате, нема проблем, ќе направиме нешто, некој специалитет наш. Е, супер, одлично. Нешто од Малешевијата ќе сготвиме. Остани со нас уште малку. Јас би сакал да вклучиме наши гледачи, кои што предпоставам дека веќе ги имаме на телефонската линија, односно да вклучиме еден од гледачите на кој што ќе го дадеме и првиот подарок за денеска. Од следен четврток, драги мои, следете ги внимателно рецептите од понеделник до среда, бидејќи како што ќе расте фондот на подароците, така и ние ќе се разбира малку ќе ги покомплицираме работите, за да не биде поинтересно на сите, ќе направиме некои интересни и лесни квиз прашања од рецептите кои што изминатите 3 дена ќе бидат поминати во мојот најдобар рецепт, па сите што ќе дадете точни одговори ќе се добиете подарок, а нормално ќе ги коментираме и рецептите. Но денеска ќе се задржиме само на коментари. Се надевам дека првиот гледач што ќе ни се јави денеска ги изгледа сите три емисии и ајде да се слушнеме со него. Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Тодоровска Марика. Надица? Марица. Марица, така?
Да, не бевте малку тивки, се извинувам, како сте денеска? Нема проблем. Добро, еве со вашата емисија, убаво се осеќам и... Супер. Ке ги замолам колегите од режија да ми попуштат малку тон во студио. Еве, Марика Тодоровска е вашето име, се извинувам, не ве слушнав убаво. Кажете ми, господја Марика, кој од трите рецепти кои што ги погледнавме оваа недела, кралската тава, мила салатата или третиот рецепт беше пролетни и ролни, кој ви остави најдобар впечаток? Најдобар впечаток ми остави кралската тава. Кралската тава, да не ја направивте случајно или до прва ке ја... Не, не. Уште еднаш ќе ја изгледам така поубаво да и... земам. Ако ја пропуштивте, ако пропуштите да, и реприза, од понеделник, од понеделник веќе ќе ги имате сите рецепти на и на сајтот како и минатата година на kanal5.com.mk и таму ќе може да си ги прочитате убаво сите состојки. Кралската тава значи ви беше фаворит. Од се што направивме, господја Марика, ви благодарам за вашето јавување. Оваа кеса со фино производи, еве оваа кеса оди во ваши раце, може да си ја подигнете во пријавницата на Канал 5 телевизија веднаш после завршувањето на емисијата. Подоцна вклучуваме и нов гледач, поздрав до господјата Марика. Джелјо, со Орово, предпоставам, нема да паузираме по долго време, не, додека сега, издадеме нешто ново. До крајот на годината има уште две, кои се веќе готови и работам во истите тие, нормално правам видео записи и нормално не сакам да бирам досаден да има често. Така, така ми е замислата секој месец по едно оро за нашите слушатели и гледачи да има нешто ново од мене. Така. Ни ги донесе и инструментите во кои што си дефинитивно најпознат, те знаат колегите музичари, те знае публиката. Неслучајно те представив како еден од нашите најпознати зурлаџи, соработуваш со доста музичари. Имаш доста настапи во Македонија и надвор од Македонија и овие два инструменти, зурлата и кавалот. Да, зурлата и кавалот, ги носиш редовно. Омилени и кои ги работам почесто и да еден звук испушти од кавалот, вака еден звук само да слушнам. Има ли луѓе во студио во аплоз да дадат? Суперете, ја Милена дава аплоз, одлично. Ако имаме уште еден гледач, би сакал да го вклучиме, но пред тоа само мала консултација со колегите од режија. Дали ни е подготвен материјалот, правилниот материјал што ќе ни треба за оваа недела? Не, се уште добро, кога ќе биде готов, кога ќе биде готово резимето со рецептите кои што поминаа, ќе ми дадат, се разбира, од режија знак, а во меѓувреме, ајде да го вклучиме и вториот гледач за денеска. Добар ден. Добар ден. Кој ни се јавува? Љубица од Скопје. Како се извинувам? Љубица од Скопје. Господја Љубица, така? Да. Како сте денеска? Па добро. Господја Љубица, ајде кажете ми кој рецепт ви остави најдобар впечаток од првите три кои што ги погледнавме во мојот најдобар рецепт и како ви се допаѓа новата сезона? Та одлична е, супер, браво за промените. Мене ми се допадна третиот рецепт. Третиот рецепт ви се допадна? Да. Да не го подготвивте случајно, да не го направивте? Па нема кај да денес утре ќе биде подготвен. Добро, супер, одлично. Господја Љубица, кажавте дека сте од Скопје, претпоставам дека уште денес, ка утре може да дојдете во просториите на Канал 5, на нашата пријавница и да си го подигнете подарокот од пријателите на петата сезона од мојот најдобар рецепт. Фино производите ги користите? Да, да, обовезно. Супер, баш ми е мило. Бидете ми поздравени, секој е добро за вас и се разбира, се слушаме во некоја следна прилика. Джелјо, орото го погледнавме додека си муабетевме, најавивме дека уште 2-3 пати до крајот на годинава сигурно ќе се видиме со тебе. Сега го, сега. Бидејќи имаш уште најави за нови ора и за нови проекти. Има, но сепак тие ги чуваме за веќе следната година. А за следната година? Да, но да. Рековме дека до крај на година ќе промовираме. До крај на годината има уште две, уште ама две. За следната година спремаме оваа година, можеби нема да успеам албумот да го издавам, ама ако успеам, најнормално ќе бидете поканете и вие и вашата телевизија. Ако не, здрави од Господ, наредната година обавезно ќе има од мене албум за сите наши гледачи и слушатели. Супер. Ти благодарам многу за гостувањето. Исто и на вас ви благодарам многу.
Убаво беше да слушнеме и звукот на кавалот. Следен пат пред празниците кои што ни доаѓаат новогодишни божиќни, ќе те викнеме во живо нешто да ни отсвириш. Нема може? Проблем. Супер. Нема проблем, сега. Сега конечно ни е готов материјалот кој што требаше да ни биде готов пред 15-ти на минути за ово неделните рецепти. Јас се извинувам за тоа. Ајде да ги поздравиме нашите учеснички од оваа недела. Еве го првиот рецепт со кој што ја отворивме петтата сезона. Поздрав до госпоѓата Марина Божиновска, која што имаше интересно хоби, плетење на чанти. Еве ја незината кралска тава, која што ни ја подготви во понеделникот, во земјен сад, односно во земјена тава, за љубителите на месо, навистина вкусен предлог за ручек денеска. Сите рецепти кои што ги пропуштивте ги имате на kanal5.com.mk. Ова ни е вториот рецепт, исто така на госпоѓата Марина. Вториот рецепт, насловен по незината внука, мила салата со урда, павлака, пилешки гради, чаен колбас, мелени ореви, мајонез, рендани корнишони. Еве ни ја и салатата како изгледаше направена. Благодариме за вториот рецепт на госпоѓата Марина и веќе во средата, односно во третиот ден од мојот најдобар рецепт, се дружевме со госпоѓата Марија Александрова од Сиднеј, Австралија, која што ни подготви пролетни ролни и баш ме израдува со информацијата дека Канал 5 од ден во ден не се повеќе и повеќе гледа на кајнашинците во Австралија, затоа ќе ги поздравиме сите што во моментов не следат и се дел од мојот најдобар рецепт и од ние и вие. И да, се враќаме назад. Джелјо, кафе не те понудив, а јас си пијам пред тебе кафе. Не пијам Сушно, кафе. Понудив јас тебе, не, кога дојде ти, добро, да не речат гледачите пред камера, ване си пије, Джелјо само со инструментите го оставија. Ти благодарам уште еднаш за гостувањето. Драги мои, продолжуваме со тема музика, ако може така да кажам. Не знам дали пред джинглот може еден поглед само да фрлиме кон другиот дел од студиото да видите што ве очекува. Милена со нејзините гости. Ете така, одиме со краток джингл и време е за пола саат. Тука си, Милена. Додока најавивме дека во денешното издание на Ние и Вие ќе имаме многу музика. Откако се дружевте со Вани и со Джелјо Дестановски, време е да продолжиме со убава македонска музика. А во следните минути задолжени за да го разубават нашето студио, да направат да има уште попозитивна енергија и добро расположение, ги повикавме Димитар Андоновски и Тајфата, или сега јас не мора нели и презимиња, бидејќи многу добро ве знаат сите, но ќе ве представам како што треба да биде Владимир Богоевски, Живко Чиртовски и Александар Тренчовски. Добре ни дојдовте. Добре. Или Тајфата, мислам дека сите ве знаат, без разлика нели дали ќе ве кажеме со точно име и презиме. Тајфата веќе е добро позната во Македонија и добро позната на македонската публика, заради тоа што имате веќе хитови кои се слушаат. Ми се чини дека пред 3 години решивте да се споите со Димитар, ако не се лажам. Од тогаш неколку хитови кои што се добро прифатени кај публиката и мене ми е многу драго што е така. И продолжувате. Всушност, поводот за вашето денешно гостување е новата песна и новиот спот, за кој што ќе проговориме малку подозно, но најпрво е ти официјално добре ни дојдовте. Добро те најдовме и секогаш ни е драго кога сме гости кај тебе и во канал 5 телевизија. И мене ми е секогаш драго, затоа што јас ги почитувам македонските музичари, пејачи и сите оние кои што се занимаваат со оваа професија, затоа што пред се е многу тешка професија. Оние кои што не го работеле тоа или нема допир, не знаат колку е напорно, но кога се работи тоа со љубов, кога се вложува труд, излегува вака како што вие нели го правите тоа. Нема професија која што е лесна, нели? Да, секоја си има своја тежина. Чувајќи и нашата, кој што има многу големи жртви, особено тоа што сме често одсутни од домот и сме во служба на луѓето за да ги расположиме, да ги распееме, нели? И сепак викам, кога се прави, како што кажат, и нешто со голема љубов и енергија, се се заборава, секоја кажина, нели? Така. И тоа воопшто веќе и не е ни работа, станува едноставно и
љубов, затоа сме се одлучиле сите да го работиме тоа. Така. Да го правиме. Кога вие започнавте заедно да создавате убава македонска музика, беше едно освежување на македонската музичка сцена. Донесовте некој малку поразличен стил. Тоа е барем моето лично мислење и од она што сум можела ете да го слушнам и да го прочитам на социјалните мрежи. Ајде малку да се навратиме наназад. Можеме ли да издвоиме една од оние ваши песни која што може би ви е вас омилена или ќе кажеме тоа е како да прашате мајка, нели, кое дете најмногу го сака? Така, како што кажа ти Милена, пред 3 години заедно со Димитар почнавме, направивме неколку песни. И секоја песна за себе си беше своја приказка. Успеавме во забавната музика малку да вметнеме и едно елементи. Да. Нормално тоа е дел од она ние што го свириме. Направивме и 4 спота што е за вакво време супер. Па да, да. Навистина добро, одлично. Добро се поминати песните. Еве сега и новата, Не си моја. Добро котирена естрадата, се надевам дека на сите ќе му се допадне. Одлично, да. Покрај тоа што се појавувате вие на спотот, тука има и девојки. Сега нема толку девојки тука во студиото, но за кратко ќе ги видиме истите преку спотот кој што го направивте. Ајде малку да слушнеме за песната Не си моја, која е приказната, која ја напиша и така натам. Овој нов наш видеозапис се вика Не си моја. Музиката и текстот ги направија Лазар и Магдалена Цветковска, еден огромен поздрав. Добро познат тандем, да. Всушност, они ги направија и 4 наши заеднички песни со Димитар Андоновски, така, и Тајфата. Една прекрасна песна, љубовна песна, која што ја спремивме многу одамна ние, но поради икс причини, настапи и така натаму, малце задостивме, може да кажеме, но мислам дека баш и периодот така. И добро се погоди да ја објавиме ова видеозапис. Си ги чекаше своите 5 минути, веројатно, песната. Мислам дека сега се тие 5 минути, баш е, почнуваме од вашата телевизија, па ќе ја испромовираме натаму. Само малку поблиску микрофонот, ако може, ти благодарам. Баш ми е драго што ете тука кај нас да, го правиме сетото. Да, и воедно сакаме да ви го честитаме 21-от роден ден. А, ви благодарам многу. Ке заборавевме. Да, ви благодарам многу. И да, уште многу да ви се нижат вака успешни години. И Магдалена, како што кажав, Лазар Цветковски, инаку главната диригентска палка, сакам да кажам, ја зема Дарио Јанковиќ, тоа е режисерот на овој видеозапис. Малце посериозно поработивме на овој видеозапис. Мислам дека тоа доправа резултатите ќе се видат. Му благодариме многу за неговата професионалност. Исто така, тука имаме многу наши соработници кои што ни помогна за да сето ова изгледа вака. Така. Мораме да ги поздравиме Панорамика, Wedding House. Тука има големи наши пријатели, спонзори, поддржувачи на македонската музика, кои што секојдневно на било кој начин ни даваат поддршка. Тоа многу ни значи на нас. Па, искрено, без тоа и е тешко, без нив ништо не можеме да постигнеме. Знаеме какви се условите кај нас, но ние се трудиме заедно со Димитар и Тајфата, работиме, не се откажуваме. И мислам дека ќе продолжиме понатаму. Така. Кога дојдовте тука, баш нели ти ми кажа браво Милена, колку си секогаш расположена и видра, јас истото можам да го кажам за вас. Навистина секогаш сте пријатно друштво, млади момци кои што зрачат и навистина се гледа од далеку од авион дека го сакате ова што го правите. Благодариме, да. И ние ти кажавме дека да, секогаш да. Ни е пријатно во вашата куќа и ви благодариме што не поддржувате. Секогаш. Канал 5 секогаш е тука за сите кои што ја создават, ја сакат македонската музика, без разлика дали станува збор за забавна или пак за народна фолк. Ајде малку да позборуваме за летото кое што ни измина. Знам дека сите музичари се многу ангажирани во текот на годината, но некако летниот период, тука се и свадбите, тука се и во пролетниот период и матурски вечери и така натаму. Мислам дека малку повеќе ангажмани имате. Како помина летово за вас? Имавте ли време за одмор? Да. Имаше време и за одмор, и за секој дневник, ги наречам нескромно да зборувам за нас колку свирим и колку работиме, но може да се каже дека тој летен период, покрај петок, сабота, недела, преку цела година работиме, се случуваше да свириме од среда до недела, од вторник до недела. Па сега почнаа да прават свадби и други денови од неделата, нели? Не е како порано петок, сабота и недела само. Преангажирани, пребукирани. Му благодарим на сите што не почитуваат и што не ценат и не викат да ги удостоиме на нивните фамилиарни
прослави, дискотеки, ред други настапи. Се трудиме и да твориме авторска музика, ете и со нашата нова песна и видеозапас. Тоа сето одзема и време, и енергијама. Тоа го сакаме, за тоа работиме, тоа живееме, за тоа живееме. Така. Така да, тоа ни исполнува и супер ни е. Баш ми е драго што досега на вистина работите така. Се надевам и сигурна сум дека и понатаму ќе биде така. Може сега да го погледнеме спотот, па потоа да поразговарам и за оние идни планови кои што ги имате до крајот на годината, да дознаеме може би каде ќе бидете за нова година, не знам ако сакате да ни откриете. Да го погледнеме спотот во продолжение, па се враќаме назад во студиото. Живејте, драги гледачи. Себе, што ќе биде тука и кога немаш никој не. Важно е да си тука до мене, во добро и во лошо, да ми кажеш добро е. Важно, важно е, да си тука до мене, а сега не си моја, очира се спиеш нотва, адреса кој. Тебе нема да ме погледне, исто е, нема да ми помине, љубовта за тебе нема да ми помине, исто е, исто е, сите други исти се, а сега не си моја, очи да се спиеш ноква, адреса која. Sorry.
Браво, дечки, секоја чест, па дај вака убаво да видим убави македонски девојки покрај нели убавата музика и убавиот глас и текст и така натаму. Се на се едно убаво спакувано видео кое што мислам дека ќе биде доста слушано. Верувам дека веќе имате некои информации нели како се движи сето тоа, бидејќи социјалните мрежи се голем репер се денеска, искрено, абсолютно. Нели? Па добро, задоволни сме сега за сега, иако песната нема недела дена од која е пратен. Да, знам дека е пуштена во етер. Ние, наша задача е да ја промовираме и и периодот кој што престои, нели? Так. И се надеваме на голем успех, затоа што, нели, не дека наша песна е певлива и, много е певлива, и брзо влегува во ушите на слушателите, се надевам дека ќе си го најди просторот на македонската естрада. Так, сигурно сум дека ќе биде така. Ајде малку да позборуваме за идните планови. Што прави сега во моментов тајфата, што ќе прави до крајот на годината? Може би ете нешто на пролет, имате некаков план? Знам дека вие си правите година. Па да, секако покрај настапите, како што реков, и создаваме музика нормално. Mm-hmm. Во план се и новите песни што треба да излезат, дел се снимени, дел ги снимаме веќе. Се надеваме дека треба да излезе тој албум што долго го најавувавме, меѓутоа од оправдани причини не можеме толку многу настапи, не можеме толку брзо да одговориме. Да, тоа си бара веројатно малце нели да се стабилизирате и да се влезе во студиото дека не се заврши се. Секако, дури не го избегламе како што велиме, како што треба. Не го пуштаме во етер и така. Ке потрае малку, ќе биде, да. Подобро да се почека малку, но точно, да знаеме дека ќе биде убаво, средено, квалитетно, без никакви мани, отколку да се избрза со нешто, па потоа нели да забележите дека нешто не е во ред, а не може веќе да. Абсолютно. Да се врати. Обично внимаваме многу на такви работи, дури не го видиме дел по дел, не го пуштаме да излезе. Какви се вашите настапи? Ги бараат, предпоставувам, вашите песни. Што друго сакаат да слушаат? Каква атмосфера има? Добро, веројатно е различно на свадба и на некоја приватна забава, но ете, так, да ни доловите малку од тоа. Па може да се каже дека не дека нешто не дека посебно, сме ние, ама многу весело. Да. Даваме. Извини, имаме прашање од колегите од режија, која девојката од спотот? Потоа ќе ни кажеш. Одговори си на прашањето, па ќе ни кажете која девојката. Може не дека ние. Ама осеќаме дека баш ја даваме таа енергија и се чувствуваме убаво кога ќе ја даеш енергијата, имаш фидбек од сето тоа. Музицираме убаво, имаме многу убава енергија. Некоја знае да заглавиме многу време, ама тоа сето се изостава, ама ги памтим они убавите работи. Да. Нема поубаво нешто кога ќе видиш задоволни лица насмејани, дека му е убаво кога му е пружиш таа убава енергија. Е така? Така. Јас мислам дека нема поубаво чувство кога на крајот од еден настап, да го кажам наш, ни се заблагодаруваат луѓето, затоа што стварно сме им ја направиле вечерта убава и мислам дека и е најголема награда за еден музичар кога некој е задоволен од сработеното, нели? Е, така. Пошто како што кажав и на почетокот, главна цел наша е да ги забавуваме и валја бидејќи заради тоа што сме добри во тоа и сме барани. Па сигурно. Фала на Бог. Да. Ајде сега која девојката од спотот да откриеме, затоа што навистина е убава сега. Па на режијата посем ќе име ја покажеме на Инстаграм, на тајно, не. Да направат фолоу. Да, фолоу да направат. Добро, да, и тоа е доста важно. Кој го направи изборот или тие работи некој друг ви ги... Па тоа беше во договор со режисерот Дарио Јанковиќ. Околу техничките работи тој си се... беше заангажиран и мислам дека тој ги одбираше, нели, девојките, нормално заедно со наша согласност. Да. И супер, благодарност. Добар избор. Кој што се појавија и не го разубавија спотот, нели. Така. Дечки, што можеме да кажеме друго? Да не заборавиме, не сакам ништо да изоставиме. Сега се мисли дали да откриете или не? Па нема да ви откриеме. За нова година каде ќе одите?
Иве го за два месеци ќе дојде. Година, веќе имаме неколку понуди. Значи треба да видиме да седнеме со тајфата и да се договориме. Која понуда е најдобра да ја одбереме? Финансиски или не знам. Па на кратна криштата и да, најбитно е, може би тоа. Ај во наредната емисија која ќе не поканеш ќе ти. Добро, добро. Новогодишна кога ќе снимаме, така. Предпоставувам дека убаво си ги менаџирате сите обврски, домашните, нели семејства, ви недостасуваат нормално. Кога немате работа, предпоставувам, седите по цел ден од сабаре до вечер за да надомистите се што сте изгубиле претходниот период. Не е лесно. Така, сите сме фамилиарни, освен да, Живко. Па знам, зато. Сега и Живко забрзо треба да... Јас мора да влезе. Мора? Ова има нешто најавено или сега вие тука мора? Ајде и ти да питаш сака, како нас. Сака, не сакам ке мора сега. Тошто само ми остане и мора да ни одговара, нели? Ние така, фамилиарни. Така. Некој благодарен за сите фамилии наши, што не разбираат, не поддржуваат во ова што го работиме. Ги поздравуваме ако не следат сега. Без ништо ова не е најдобро да ја одбереме. Финансиски или не знам. Па на кратна криштата и да, најбитно е, може би тоа. Ај во наредната емисија која ќе не поканеш ќе ти. Добро, добро. Новогодишна кога ќе снимаме, така. Предпоставувам дека убаво си ги менаџирате сите обврски, домашните, нели семејства, ви недостасуваат нормално. Кога немате работа, предпоставувам, седите по цел ден од сабаре до вечер за да надомистите се што сте изгубиле претходниот период. Не е лесно. Така, сите сме фамилиарни, освен да, Живко. Па знам, зато. Сега и Живко забрзо треба да... Јас мора да влезе. Мора? Ова има нешто најавено или сега вие тука мора? Ајде и ти да питаш сака, како нас. Сака, не сакам ке мора сега. Тошто само ми остане и мора да ни одговара, нели? Ние така, фамилиарни. Така. Некој благодарен за сите фамилии наши, што не разбираат, не поддржуваат во ова што го работиме. Ги поздравуваме ако не следат сега. Без ништо ова не може да функционира како што функционира. И се надевам дека ќе не издржат уште неколку години, барем до 50. Ќе ве разбираат уште многу години. Добро, значи следен повод ќе биде нова песни, нов спот и евентуално свадбата на Живко. Значи официјално. Да, си имаме носове што се ја сакам почитувам и прем име на шминка са Бајлеон, значи мора да се ја познавам. Убава. И тоа е многу важно, види, и... за вашата професија тоа е многу важно. Значи не сум човек што брза, али која ќе рече Господ, значи имаме така. Екипа, телевизија, музика, све. Ето. Јас се пошигував малку, да. Мислам не сакам да се налутиш или погрешно да не сватиш. Не, таман работа. Кога ќе си почувствувате дека да, треба да се случи тоа? Ќе си го направите, нормално ние ќе дознаеме, нели телевизија како телевизија мора да знае се. Так. Дечки, многу ви благодарам што дојдовте. Се надевам дека ви беше пријатно во нашето ново студио. Имаме малку поинаков амбиент со нова сценографија, па да ни дојдете повторно кога ќе имате нова песна. Разбирам, благодариме и уште еднаш ни беше задоволство. Задоволство да сме денес тука со тебе и поздрав до сите гледачи нели на канал 5 телевизија. Ете така ви благодарам уште еднаш. Драги мои, останувате и во продолжение со ние и вие. И да, продолжуваме понатаму за нашата емисија «Ние и вие», т.е. со рубриката «Јасно и гласно», каде што секогаш нели имаме гости овде во студиото, но и секогаш ве вклучуваме вас во јавната дебата за тековната тема. Денеска, како што најавивме и на самиот почеток, имаме една тема која што е сериозен проблем, посебно во поголемите градови. Ете, ќе го земам и Скопје, затоа што некако Скопје полека станува пренаселено и сите луѓе се тука. Би сакала малку повеќе да зборуваме за тоа дали имаме ние култура во сообраќај. Го спомнав Скопје затоа што барем жителите на Скопје знаат дека секое рано наутро кога треба да станат и кога треба да отидат на работа, тоа е вистински пекол, можам така да кажам, кога ќе заглават во сообраќајот. Многу нетрпеливост, многу нервоза, многу свирење. Тука се и пешаците кои што и дополнително го отежнуваат сообраќајот, можете само да ги земете. Зборувам за Скопје, но тоа не значи дека ги заборавам и другите градови во републиката. Имаме некои понаселени места, тоест по критични места како што се Бит пазар, Зелен пазар и така натаму, каде што луѓето буквално не чекаат да поминат на пешачкиот премин, туку поминуваат насекаде и тоа додава дополнителна создава дополнителна нервоза кај пешаците и имаме толку многу работи што да кажеме на оваа тема, затоа јас би сакала денеска да ги отворам телефонските линии и вие почитувани гледачи да кажете дали навистина имаме култура во возењето, култура во сообраќајот.
какви сме како возачи, но и какви сме како пешаци. Мојот денешен гостин доаѓа од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот, станува збор за Дејан Андоновиќ. Дејан, добро дојдовте во емисијата. Баш ми е драго што сте денеска тука. Фала за поканата и да ви посакам нели среќен 21-ви роденден. Ви посакувам уште долго да информирате, анализирате, едуцирате и конечно да останете нели присутни во врвот на нели меѓу медиумите во етерот. Така, ви благодарам многу. Мислам дека темата е одлична за дебата заедно и со гледачите со оглед на оние проблеми кои што ги наведов, тоа се само еден мал дел проблеми кои што се соочуваат луѓето во поголемите градови. Иако нели кажав, го земам Скопје како централно место на живење, сепак тоа не значи дека не се случува и во помалите градови. Дејан, вие сте возач. Колку години? Па повеќе од 24, 25 валјда, поема немам сега точно. Али сигурно над 20 годишно искуство имам и цел живот живеам во голем град како што е Скопје. Така. И се соочувам исто со сите истите проблеми како и сите оние кои се. Ваше мислење како возач ме интересира. Значи не како потпарол на советот, туку како возач. Кога ќе тргнете да отидете на работа, што најмногу може да ви извади од такт? Па ниска свест пред се, немање на сообраќајна култура и начинот и манирот на нашите луѓе какви што се во животот, такви си во сообраќајот. Мојата теза е дека треба се подига јавната свест меѓу луѓето пред се. Бидејќи, Елена, да не се лажеме, каков си во бракот, каков си на работното место, каков си во завршувањето на обврските, таков си и во сообраќајот. Како јадеш, како спиеш, така и возиш. Целта на ово што го кажувам е дека луѓето кај нас првин имаат проблем во сообраќајот, но причина за проблемите во сообраќајот се првин самите луѓе. Така, без разлика дали се возачи и дали се пешаци. Да, бидејќи сообраќајот денеска стана рутина. Ние кога ќе станеме од сабајле, размислуваме како ќе платиме сметки, како ќе сработиме работа, каде треба да отидеме, какви обврски имаме, влегуваме некако автоматски, махинално во возилото или на велосипедот или на моторот или пешки конечно и влегуваме и не обраќаме внимание што правиме само за да стигнеме од точка А до точка Б. И сега замисли 800.000 луѓе или ајде нека се 200.000 луѓе, мада по некои проценки Скопје како главен град во денот има околу милион луѓе кои од целата внатрешност влегуваат, секој со дефокус и со неконцентрација на возење. Кога ќе искочиме до улиците, гледаме она што не се случува, особено што луѓето денеска воопшто при возење не обраќаат внимание на детали, туку само гледаат да избегнат и побрзо да се престројат, да стигнат, а при тоа кршат правила и прописи. И секако ќе го прекршам јас правилото. И ти правилото доаѓа до несакан инцидент. Така, јас имам чувство дека многу луѓе прекршуваат правила за да стигнат на местото каде што треба и тоа им е сосема во ред. Па во ред е, затоа и реков, сообраќајната култура е на едно ниско ниво, какви сме луѓе, таква и сообраќајната култура. При тоа не сакам да критикувам само кај нас, верувам дека и не само што верувам, сум бил сведок и во другите држави и поразвиените, каде што исто така сообраќајот е на ивица на хаос, би рекол, но таму сепак луѓето повеќе ги почитуваат правилата и прописите. Јас секогаш сакам да кажам дека сообраќајот е наука. Ние сме во таа наука влезени. Замисли да беше хемија и да бевме хемичари. Ќе ги запалевме местото каде што сме. Значи кон сообраќајот мораме етички и морално да се однесуваме, да ги следиме правилата и прописите. Законодавецот ги препишал тие правила и прописи, но ајде да анализираме. Доаѓајќи на кај вашава телевизија во емисија, избројав 10 моторчиња, дал се веспи, дал се скутери, не навлегувам, ни еден немаше заштитна кацига. И сега прашувам, јавна свест, ако ги види полицајец, ќе ги казни. Так. Ако не ги види, значи самиот моторџија треба го земам за пример. Да. Можам и друга земам, треба да сака да стави кацига, кој да го натера. Да. Еве ќе го казна тутре, тој пак ќе повтори. Кацига и за велосипед треба да се вози не за да, но законски за мотор. За кацигата е законска да кажеме за управувачи со моторцикли. Зошто не ја вози? Зашто не става? Притоа самиот го става својот живот на коцка, но тоа е јавна свест. Па вели, па добро, бе сега за 2 километра ќе стан кацига, фризурата ќе, а сите имаат кацига. Тоа е многу интересно. Само треба да го дигне седиштето и да ја стави на глава. Да ја стават кацигата, да. Јас предпоставувам дека имаме денеска многу гледачи на оваа тема и ете веќе звонат телефоните, не би сакала да чекате. Дејан, ајде да го вклучим и првиот гледач. Ало, добар ден. Ало, добар ден. Повелете, господине. Поздрав, гостин, поздрав до вас, до емисијата. Навистина е доста едукативна и добра.
Благодарам по вилет. Буквално се согласувам со гостина дека сме ние самите водачи криви за све и дека навистина се разликуваат водачи од водачи и водачи, да кажеме. Так. Јас сум водач веќе 30 години и фаламо на Бога, мислам, многу сум среќен што сум полагал во тој бившиот систем. Бившиот систем, тоа многу ми се допаѓа. Порано возачите кои што се над 20 години искуство се многу поразлични од оние кои што земаат возачка сега. Токму со тоа сакам, со тоа сакам да зборам, значи полагав трет пат положив, значи од трет пат ја положив, ја земам возачката. Меѓутоа ми беше зборот на секое паѓање, ја прв пат кога не положив, кога паднам, бев малку и разочаран, пошто 19 години. Јас сум чекал 6 месеца за да дојдам повторно на ред, да полагам. Зошто имаше само една комисија во тоа време на град Скопје. Само една, повторувам, една единствена комисија од страна на тоа беше секретаријат за внатрешни работи, не беше МВР. И чекавме 6 месеца да дојдеш повторно на ред. Значи, паѓаш во јануари, полагаш во јуни. Не можеш порано. Сега одат во Гурман и во Дукат, имаат водачки. Е, значи, учевме и за едукација, за свеста на водачите, свеста меѓу себе, значи, ипак имаше некој ред. Сега, више, за жал, не знам, само Господ, има многу возила во градот, има многу нерегистрирани, не е техничко неисправни, не почитуваат. И се што одиш кон цела Македонија, да кажеме, се разликуваат самите водачи. Од Западна, од Скопје, од источниот дел. Да, многу чудно, во секој град возачите имаат некоја различна култура на возење и јас сум го забележала тоа. Умано, да кажеме, не почитуваат никакви правила и така натака. Така е. Хвала ви многу, би сам убава емисија и често пати треба да се дава. Да, ви благодарам. Многу убава теза поставивте. Еве, Дејан, може би има некоје мислење за тоа какви се возачите од времето на Југославија. Па добро, јас сум од тоа време. Се согласувам со гледачот дека стандардите беа поголеми, се бараше поголемо знаење за управување за да се положи. Добро, имаше сега, мора и тој самиот да признае дека постоја и некои непишани правила дека од прва не можеш да положиш, так. Како се ти од прва си научил. Но факт е дека обуката беше по-суштинска, буквално беше на ниво на овие денешни мастер студии да земеш возачка дозвола. Но исто така морам да му кажам на гледачот да го подсетам дека сепак во тоа време Скопје не беше оволкав град, не беше престолнина главен град, некако беше порастеретен, Македонија беше, имаше повеќе градови, ние денеска и во најавата кажа дека практично Македонија денеска се сведе на еден голем град, а и јас реков, нели, поред некои статистики, Скопје од понеделник до петок има околу милион жители, а нема инфраструктура тоа да го издржи, особено што и луѓето од градовите од натрешноста која доаѓаат, не ги знаат улиците, ги имаат манирите од малите градови каде што не ни видел семафор буквално, па поминува на црвено. Па нема ни семафор во помалите градови. Точно. Целиот тој сплет на околности не прави овој хаос денеска што го гледаме и во нашиот главен град, но и во другите големи градови. Јас пак ќе кажам што би правил Скопје да е нешто 2 милиони, 5 милиони или 10 Па не дай Боже, една улица, јас мислам, кај нас да се затвори. Само една улица е доволно да се затвори за да настане хаосот. Од 3,5 кога ќе почнат да излегуваат од работа, тоа за главаш во Собраке е саат време минимум. Елена, ние во Републички сојз за безбедност секогаш кога апелираме на одговорно однесување на учесниците во Собраке. И тоа не е флоскула. Што значи одговорно учество во Собраке? Па тргни порано на од точка А кон точка Б. Следи ги правилата и прописите на пропишани со закон. Следи ја состојбата на терено и биде концентриран кога одиш некаде, а не само да се обидеш да се убуташ лево или десно. Бидејќи јас ќе пробам да се убутам, ти ќе пробаш и можеме да дојдеме до сутри. Така да, и многу сум забележала, некако многу лежерно се денеска вози автомобил. Не се фокусираш на тоа дека навистина ти кога ќе влезеш во твојот автомобил веќе имаш одговорност не само кон сопствениот живот, туку и со браке од нас не стана денеска рутина. Па јас зборам на телефон сум видела. Куче се вози овдека на волано, дете напред што не сме. А мобилните телефони ги забораваш? Не ги заборам. Мобилниот е број 1. Или се снимам, или зборам на телефон. Зошто велам со браке на култура?
колку треба да си да имаш да висока свест или ниска свест так. Да додека возиш пишуваш на Viber да. Или Messenger или селфи да си направиш што е па најот. А при тоа еве денеска може да се олесни со оние Bluetooth слушалки па стави ја слушалката која возиш, избори мада и тоа не е во ред, пак си деконцентриран бидејќи разговараш, так. Но барем е подобро него да ја држиш слушалката. Но она што мене так. Ме поразува како бе праша учесник во собраќа и како граѓанин пред се, е кога ќе видам, а верувам дека и ти си видала и вашите гледачи, професионални шофери тоа што го прават. Влезете во автобус, не навлегувам кој, 90% од возачите, шоферите во автобусите, додека ги возат турите зборат на мобилен телефон, што а само укажува. Минимум 30 какви, други. Какви санкции треба да се примат? Треба да се подигне јавната свест, зато велам. Се е до свеста на граѓаните. Ако ја подигнеш јавната свест, нема да зборуваш сега, ќе зборуваш за 15 минути, а подигањето на јавната свест е и сообраќајна култура. Така, кога сме веќе за сообраќајната култура, јас Дејан морам да прашам и еве гледачите сакам да ги поканам да размислуваме да зборуваме за тоа, никогаш не сме зборувале овде на телевизија. Нешто во последно време, во последната една година тротинетите. Електричните тротинети се, не знам, мислам дека број еден превозно средство, да не ја загадуваат средината, се е тоа супер. Но колку се безбедни? Па тие станаа нераскинлив дел од денешното нели учество во сообраќај, тие се нови технологии, европска електрична мобилност и така тоа. Колку се безбедни? Мое лично мислење е дека не се безбедни. Имам аргумент и зошто е тоа така. Ние во Републичкиот совет пред две недели правевме тркалезна маста за на тема учество во сообраќај со електричен тротинет со прашање кој, како, кога и дали. Зошто се тие прашања? Тие се дел од сообраќајот и тоа не е спорно. Многу придонесуваат за брзина, за намалување на аерозагаденост, за по сето тоа е во ред, но нема се уште законска регулатива, но не само во Република Македонија. Буквално нема на ниво на Европската унија, ми се чини во светот една заедничка законска регулатива. Тркалезната маса имаше за цел во право време да апелира и да се обиде да се изготви некој предлог за законско решение што треба да се воведе и тоа наскоро ќе биде воведено, но додека не биде воведено ќе ти одговорам на прашањето. Мислам дека не се, според моја лично мислење, не се доволно безбедни доколку се возат како што се возат. Повторно јавната свест. Јас додека управувам со моето моторно возило по улицата каде што одат автомобили, одеднаш кај електричен тротинет ми преминува. Да. Исто како и пешак. Но пешакот може и ќе застане. Тротинетот е многу побрз. Ние не сме навикнати, тоа е нова технологија, нови возила кои тек допрва треба да почнеме да ги препознаваме на улиците. Така. Новите генерации ќе немаат проблем. Пак велам, јавна свест мора да се подигне. Второ, кој со електричен тротинет со чесни изузетоци носи заштитна кацига? Никој. Еве, јас сум возач на електричен тротинет. Дали носиш заштитна кацига? Јас тоа си го размисли, а имам дома. Е, тоа е истото само тоа. И уште едно прашање, каде го возат електричниот тротинет? Па тој не може да биде, да има статус на моторно возило. Така е, да. Да, добро. Јас ептен по безбедно возам, не, па морам но да светоци сме мора да се согласиш твоите колеги по превозно средство дека возат и како возат. На сред булевар исто како да се возат автомобил. Она што е недисциплината, зашто велам јавна свест и сообраќајна некултура. Тој се движи во еден момент како возило и одеднашка те претицува да. И одеднашка станува пешак и иде на пешачки. Пред тебе, да. Доволно да го удриш. Да. За сега се уште нема, според некои статистики, повредени. До сега се регистрирани негде околу 8 лица управувачи со електричен тротинет. А тоа е неофицијална бројка, тоа е статистика, од кои едно лице е малце потешко повредено, но не е при судир, него при несреќа на управување. Так. За среќа, затоа и не е влезено во статистика. Значи, при возење паднал, се повредил. Да. Сепак тоа, не знам колку оди на час. Но ние мораме да направиме законска регулатива. Каде ќе се движат? Каква опрема треба да имат и пред се кој треба да управува со тој моторен со електричен. Јас гледам и 12 годишни деца дека управуваат. Да. Дали смеат да управуваат? Така да, има многу прашања на кои што треба се даде одговор токму на електричните тротинети. Имаме гледачи. Малце анархистички се тоа, знаеш. Па да, мислам дека ни треба време, некако многу неподготвено не фатија овие. Епа технологиите одат напред, законските решенија малце. А ние сме години наназад и затоа мислам дека треба време. Но еве, ние имаме таква иницијатива, ќе ја направиме таа. Ајде ќе ја направиме. Ало, добар ден, дали имаме гледач? Ало, добро. Повелете, господине. Драган на телефон. Повелете, господине Драган. До соговорникот сакам нешто дека рече за автобусиве, шофериве, мислам, зборат на телефон. Так.
А он е од безбедност, мислам, од цел по сообраќај. Па неговите полицајци, да речам, исто зборат на телефон, па никој ни ги санкционира, ни ништо. А и плюс за овај пешачки за бицикли и за пешаци. Треба, не треба линија, треба, мислам, да се, оне, да се огради. Дека не можеш ти, може да, да речем, да гудри. Зборувате за електричните тротинети? Не електричен, бицикл, обичен. А, за тоа. Точно. Аха, добро. Да, по тротоари е што се. Добро. Па летаат како, мислам, дека има обележено, мислам, тоа не, е сега постар човек, прошел, да речем. И за тоа, ако е за тоа, треба и да им се огради и за пешаци, и за, за бицикл. Да, добро. Ви благодарам многу за вашето евување. Дејан, дали сакате краток коментар на... Па, добро, би сакал прво гледачот тоа што го вели е во ред, но да се оградам од тоа дека нашите полицајци, Републички сојуз за безбедност на сообраќајот на патиштата е партнер на МВР, но никако не е во МВР, е собраническо тело во кое членуваат собраќен инженери пред се, така да има советодавна улога и не е никаков репресивен орган, ниди пак има нешто со МВР и како што сами рече полицијата, но соработува со собраќајната полиција и пак ќе потенцирам. Имаме советодавна улога, изготвуваме предлог законски предлози, стратегии, како побезбеден, како до побезбеден собраќај и конечно како до нула жртви во собраќајот. Да, што е цел на сите. Имаме гледачи кои што чекаат на линија. Ало, добар ден. Ало, повелете, дали се слушаме? Дали се слушаме? Ало. Повелете, господине. Јас сакам на господинот од Републичкиот совет за безбедност во сообраќајот да го прашам дали тој е запознат лично и членовите на советот со книгата Опасните места пред очи. Таа е издадена негде 2006 година од двајца автори Живко Андревски и Трајан Петревски. Добро. По таа книга има напишано убави работи, од кои што многу работи се реализирани, но се уште има работи во кои што, работи кои што не се реализирани, а е потребно да се реализират. Второ, исто така, од овие господа, поранешни припадници на МВР и од универзитетската села Живко Андревски, воведува нови методи на работа во полицијата, односно тие со координација на Републичкиот совет за безбедност во патниот сообраќај успеа да опитнат до контрола на возачите во смисол да утврдат присуство на наркотични средства, дрога и други такви средства со помош на апарат, уред кој што се користи во многу земји. Така, добро, ви благодарам за јавувањето, господине, затоа што во интерес на времето мораме да ве прекинеме, ве сфативме што сакате да кажете. Сепак мене посебно ми се допаѓаат кампањите кои што се се почести во последно време кога станува збор за наркотични средства или возање под алкохолизирана состојба и мислам дека тоа да, некако вродува со плод. Повеќе кампањи, да. Не една кампања. Кампањите во текот на година се спроведуваат редовно и тие се насочени од апелите повторно на јавната свест, да се подигне јавната свест пред себе за алкохолот, да не се користи алкохолот или кога луѓето прославуваат одат на прослави да користат алтернативни превозни средства како што е автобус, такси или не, зошто ти би ризикувал после
некоја прослава да седнеш зад волан и да го ризикуваш својот живот и животот на своите сопатници. Так. Обично возиме луѓе кои ни се драги и на крајот да ризикуваш живот на некој некривни должен што ќе настрада при твојата неодговорност. Затоа велиме одговорно однесување, висока свест. Луѓето кои одат на прослави обично не одат со автомобили, луѓето кои користат алкохол, кои очекуваат дека ќе конзумираат алкохол. Не една чашка, не пола чашка, треба 0,0 промили алкохол за да возиш. Тоа е етиката и тоа е сообраќајната култура. Ние сакаме преку нашите кампањи да апелираме до луѓето да не се играат бидејќи сообраќајот е сериозна работа. Така. Покрај таа имавме и неколку кампањи околу ја спомнавме да не се користат мобилните телефони бидејќи тие денеска стана секој наша секојдневница. Повторно ќе кажам да тргнеме сами од себе колку пати некој ќе ни сврти па ќе разговараме додека возиме или па сега по ново дури и пораки се пишуваат додека возиш. Застани на семафор, види ги коли околу тебе, сите буњето у мобилен телефон. Никој не го гледа патот пред него. Што е поразително, бидејќи сообраќајот, повторно ќе кажам, ни стана рутина и почнуваме да се однесуваме неодговорно. Се додека така се однесуваме, ќе имаме и сообраќаен хаос. Не се криви улиците, не е крив никој, криви сме ние самите. Кога сите буквално би се раководеле по пропишаните правила и прописи, кога сите би ја следеле зацртаната сообраќајна сигнализација, вертикална, хоризонтална, полни линии, да не споменувам понатаму, нема да има никакви сообраќајни незгоди. И уште нешто што сакам да потенцирам, што многу го забораваме, а тоа е односот кон возењето, кон брзината. Ние денеска имаме пропишана брзина во градот од 50 км на час, најдолго, најмногу што може. Дали некој се раководи по таа брзина, речи се никој. Па јас ако возам 70 и ти возиш 70 и сите кога возиме побрзо, ризикуваме да ни излета пешак, не ризикуваме да ни излета електричен тротинет. Така. Некој со велосипед, некој мотор пред нас што вози да падне, да го прегазиме. Затоа велам, доколку се следат правилата и прописите, тогаш ми се чини дека сообраќајот ќе ги намали ризикот за некакви евентуални несакани последици. Да, дефинитивно. Имаме 20 нови гледачи, ајде да одиме по ред. Ало, добар ден. Добар ден, јас сум на линија. Да, вие сте господине, повелете. Околу се обраќаат, сакав да предложам нешто околу полицијата. Повелете. Додека е на должност, треба да е носи униформата. А кога не е на должност, зошто е користи униформата кога не е на должност? Ме разбирате? Јас ве разбирам, само не знам, вие сте го виделе тоа, јас не сум запознаена со тоа. Не е тема, во секое време го гледам тоа. Да, добро, во ред, другото прашање? Другото прашање е тоа, зошто да користите униформата, полицијата, во било кое време, ако не е надолжно. Така, добро, ви благодариме многу, кога имаме тема за тоа, секако дека ќе го поставиме и тоа прашање. Јас не сум запознаена дека има такви случаеви, но ете, што вие велите, значи нешто се случило. Одиме понатаму со следниот гледач, добар ден. Добар ден. Повелете. Јас сакам едно прашање да поставам до гостинот. Ајде. И да му кажам дека Македонија е иста и сегде со враќајните знаци се сегде исти. Така. Ако сме ние во провинција и да не знаеме да возиме во Скопје. Така. А и друго да му кажам дека во Скопје треба да има на секоја раскртница по 20 сообраќајци кои дневно треба да работат 24 сати и да видат дали во дејство на алкохол, во дејство брзина, било како. Кој ќе дојде некој од некоја страна од надвор гостин, значи градот е чист и се вози како што треба нормално и сите тие работи. Супер, баш ми е драго што ми имате такво мислење, господине. Ето, дај Боже, сите да го имаат тоа мислење. Инаку ние не рековме ништо за погрешно сте не сватиле. Веројатно. Јас само реков, и двајцата констатиравме дека луѓето кои ќе дојдат од другите градови помалку ги знаат улиците, полно пати бараат некој објект. Па и јас од Скопје, кој цел живот живеам во Скопје, полно пати не можам да се снајдам, па додека возиш споро позади ти свират, тоа е таа сообраќајна некултура. Јас свирам денес, утре мене ми свират и секогаш оној крив Тинес. Да, токму така, не сакаме да не сватат погрешно градачите, посебно од помалите градови, ако сега зборуваме за Скопје, што јас верувам дека и во помалите градови има некои неправилности, непочитување на сообраќајните знаци и прописи. И ги прават Скопјани. Кои не ги знаат улиците. Токму така. Одиме понатаму. Ало, добар ден. Ало. Повелете?
Добар ден. Добар ден, повелете. Душко Тетово века. Душко Тетово, повелете, Душко. Вака. Ајде да слушаме што се случува во Тетово. Значи во Тетово хаосе. Значи во Тетово хаосе. Значи тотален хаос. Добро, што значи тоа тотален хаос? Значи се движа со брзина, се движа од теше препоручана. Добро. Се почитуваат ли сообраќајните знаци? Не. Не се почитуваат. Вие возач сте? Не, јас сум... Пешак. Пешак. Добро. Сте имали ли некогаш проблеми? Како не? Зборувајте, да, ве слушаме, намалете го тонот на телевизорот, затоа што ви касни малку звукот. Повелете, ве слушаме. Значи, вака. Ајде. Значи, јас сум бил пешак и многу има гузва низ град. Добро. Значи, ќе згаза човек, ќе згаза и све може да направи. Добро, застануваат ли автомобилите на пешачки премин во Тетово? Не. Добро, значи не се почитуваат сообраќајните правила? Не, никако. Да, добро. Во ред, ви благодарам многу. Јас би сакала да се вклучат и други гледачи од Тетово. Ете да слушнеме што мислат на оваа тема. Веќе имаме нова гледачка на другата линија. Добар ден. Ало, повелете? Ало, ве слушаме? Повелете? Ало? Господи, ве слушаме? Повелете? Добар ден. Добар ден. Сакам да прашам, не знам дали е, мислам, дали е тоа скопна темата. Ајде да слушнаме. Ме интересира зошто семафорите секаде, мислам, по улици, ве? Поготово на Партизанска. Што се случува со семафорите на Партизанска? Се случува да поминеш до пола улица и се исклучува. Одма. Аха, кратко траа, да. И јас сум... Не само тоа на Партизанска, и јас сум го забележала тоа. Не си поминал ни улица, тоа веќе светнало. Да, јас, добро. Јас, на пример, сум постара особа. Така. И се треба да трчам за да поминам. Да, ве сваќам, да, може би тоа не ни е темата денеска на разговор. Ви благодарам сепак многу за... Јас не сум некомпетентен да кажам да, за тоа. Имаме сосема друга тема, но тоа е нешто кој што и јас сум го забележала. Еве, јас како што сум помлада па и брзо одам, па не можам да доодам да стигнам, а можам но да можеме да се убациме. Наше е да кажеме дека пешакот треба да помине на зелено. Зелено. Тоа што се исклучува, стварно не би знал да одговорам, веројатно некој друг би требало да повикате. Но повторно ќе кажам за културата во сообраќајот, доколку се запали црвено, а вие сте на пола пешачки, тие што веќе тргат, па нека гледаат дека треба да помине улицата пешачка. Дека има човек. Пак треба некоја култура да има да го пуштиш пешакот на крајот. Он поминува на зелено, меѓувреме се исклучило. Затоа велам, мораме да имаме повисока толеранција, подговорно однесување во сообраќај и повторно етика и јавна свест. Да не правиме нешто на некој што неќе ме нас да не го прават. Еве така би било. Некако многу се брзаме. Имам чувство дека ние постојано некаде многу па, се. Па новото време ни го направи тоа да биде да брзаме и сите сме нервозни, па и незадоволни, сето тоа се преточува во сообраќајот. Но јас само сакам еден податок да ти кажам, Елена, и на гледачите дека колку сообраќајот во светски размери е сериозна тема, а според извештаите на Обединетите нации најголем број на жртви во на годишно ниво идат во сообраќајни незгоди. Не се ни во војни, не се ни во болести, не се ни во елементарни непогоди, туку во сообраќајни незгоди. А што само укажува дека сообраќајот во целиот свет се одвива брзо, се развива еве новиве технологии, нови возила, а едноставно све се остава на крајот на денот за успех, за помалку жртви во сообраќај кај нас самите. Сите да се однесуваме одговорно, сите да имаме етика и морал во сообраќај, сите да ги следиме законските прописи и пропишаните норми, бидејќи само така ќе можеме да намалиме ризик, бидејќи денеска јас ќе бидам во ризикот, утре ќе бидете вие. И сето тоа ако се направи ќе се намали бројот на настрадани, кога ќе кажам настрадани, не велам
зборувам само на жртви, ние имаме на годишно ниво околу 110, 113, 116 жртви во сообраќај. Оваа година во досега има околу 68 починати или загинати. Тој податок, но ние тука не ги ставаме и оние други податоци на повредени, на трајни инвалиди, кои исто така треба да ги нотираме колку се настрадани. Секој еден човек кога ќе загине е голема загуба и една од причините за сите овие кампањи кои ги правиме е да се укаже до луѓето колку е сериозно она што е нас секојдневница, а тоа е учество во сообраќај. Во сообраќај, да. Имаме повторно двајца нови гледачи. Ало, добар ден, повелете, ве слушаме. Добар ден. Добар ден, господине. Ако јас сум сега Петроје од двајца. Вие сте, повелете. Јордан Датанов. Повелете, господин Јордан. Баш се радувам што ја начекав емисијава, бидејќи прво ние расисти, не сме словенци, не сме хравати кои што или бугари кои што колку толку се почитува меѓу човечкиот однос и меѓу семните почитувања. Веќе немаме ни добро утро да ни кажат и сите тие чудам. Е сега, само сакам на гостинот да му кажам. Дали е тоа вистина, што, пошто јас сум како куќен притвор, дома си седам, не сум најдобро со здравјето, и слушам, во реони, кај што е дозволено паркирање, да милиција ги казнува, да ги казнува за паркирање. Второ, како е уплав, мене треба да ми донесат наградна игра, ја му викам, ќе влезеш, ќе се најавиш на мојата гостинска картичка или на мојата она, влезна картичка, ќе ти ја дадам за да излезеш, за да не му наплатат на човекот. Так. Тоа не е кражба. Ја сум болен, ја не можам да идам до рампата тука, ја живеам у центар на Зелен пазар, позади Мак Петров. Значи, на самиот Зелен пазар тука, до она буредилница живеам. И сега човекот не може три пати се маси, пои се потроши телефонски разговори и вртењето околу Скопје, за да дојде до кај мене. Еве го денес го чекам, морам да седам, а треба да одам во болница. Да, ви благодарам сега многу за јавувањето. Да, ве сватив, ми кој повторно и тоа не е тема, некако не би знаеле ние зошто тоа така се случува. Да, но еве во интерес нели на разговорот, не од позиција на Републички сојуз за безбедност, ние за паркинзи не можеме да зборуваме. Да. Баш за тоа кажав дека не е во наша надлежност. Во смисла на загрозување на безбедност во сообраќај и пред се она нели подигнување на сообраќајната култура и свеста. Ние сме денеска сведоци дека се возат скапи автомобили и обично тие што имаат скапи автомобили, како да им е проблем да платат 40 денари паркинг, па ги оставаат на улица колите, што па го загрозува нели безбедноста во сообраќајот, бидејќи едната лента е зафатена, па ти мораш да се престроиш во другата и кога се престроиваат сите може да дојде нели и до некаков сообраќаен инцидент. Повторно ќе кажам, темата некако се наметна дека се е до нас. Ние сме тие што треба да ја подигнеме нашата свест, да не им правиме на луѓето, на нашите колеги возачи во моментот нешто што не ќе ме нас да не прават, нели, да не уклучиш жмигавец кога се престроиваш или ја поминеш на жолто, или да возиш 80 и 100 на улица каде што треба да возиш 40. Сето тоа е до нас. Сообраќајот е огледало на нас какви сме. Сообраќајната култура е огледало на нашата култура. Какви сме дома, какви сме во животот, такви сме и зад волан. Да, токму така. Имаме уште еден гледач, мислам дека ќе биде и последен за денес. Кало, добар ден. Добар ден. Повелете, господјо. Сакам да ви честитам 21-виот роденден на Канал 5. Уште многу години успешна работа и успеси на секое поле. Многу ви благодарим. Ке кажам дека понекултурен народ во сообраќајот од нас мислам дека и нема. Затоа што секој си збори на телефон, и пешак, и возач. Ако има пешачки, ако си застанат на пешачки примин, без разлика, морам да чекам колоната да измине, па кога ќе дојде еден, па тогаш ако сака да запре. Иначе од култура катастрофа. Значи ништо, со семафорите исто така. Ти ќе дојдеш до пола, се угаснало веќе зеленото, а за овие што возат точат и велосипеди како мене, и да не зборам. Ако возиш горе, им сметаш на пешаците. Симни се доле, возачите ти викат, кој ти рече да се симнеш, качи се горе. Така да...
точно рече гостинот, културата во Собракевот е одраз на нашиот карактер, живењето. Какви сме дома, на работа, такви сме и во Собракевот. Поздрав, се најдобро. Да, ви благодарам многу за вашето јавување. Мислам дека беше ова идеално за како последно јавување денеска. Јас многу сакав да го поставам прашањето што е Дејан со свирењето во градот. Што е? Јас, например, сегде каде што сум отишла во странство, тоа свирката многу ретко се користи. Ептан во инцидентни случаи. Тоа... Кај нас се свири за се нешто. Цел тоа, град мислам дека свириш. Тоа ќе морате да прашате луѓе кои се бават со, нели, со... Многу нервоза. Друга, ова делно, така. Некои свират, некои не свират, обично не се употребува, нели, свирката во населени места, меѓутоа кај нас, повторно ќе кажам, тоа е се рефлексија на времето кое го живееме, личните проблеми и фрустрации, така, кои, ете, ги преточуваме во собраќај, а собраќајот знае да не прости доколку не сте внимателни. Така. Повторно ќе апелирам и како граѓанин, и како возач и учесник во собраќај, и како човек кој оди пешки и кој вози велосипед, апел до сите да бидеме малку по-културни, по-прибрани, бидејќи статистиките велат дали возиш 180 или возиш 120 на автопат, само 10 минути порано ќе дојдеш од на конечната дестинација, па дали вреди за 10 минути да добиеш во животот, да го си го ризикуваш животот. Да, токму така. Јас би сакала затоа што колешката Милена е во другиот дел од студиото да ја прашам и неа како возач какво е незиното мислење токму на оваа тема. Милена? Ти благодарам, Јелена. Баш ми е драго што ме прашуваш за ова, затоа што јас сум возач и секојдневно сум во автомобил и доста време од денот поминувам во автомобил, дали е тоа за да стигнам на работа и од работа дома или за да завршам неке други обврски. Јас истото сум го забележала, она што пред малку го кажа околу свирењето. Значи, постојано се свири. Да. Јас искрено многу ретко го користам тоа, баш нели како што кажа во некои инцидентни ситуации, но за жал се повеќе луѓе се нервозни уште од рано наутро кога стануваат, веќе се нервозни, самата таа гужва или нешто друго, можеби не знам, но создава една таква тензија, таква нервоза, а тоа е многу лошо за тоа што кога започнеме денот така, така и ќе ни заврши. Јас се надевам дека свеста малку ќе проработи околу тоа, дека ќе бидеме малку потолерантни, затоа што навистина е така. Колку и да брзаме, колку време ќе стигнаме порано, 5-10 минути, тоа ништо нема што да ништо ни смени во животот, да. И не треба да се го ризикуваме животот, да. Милена е одличен шофер, еве да ја пофалам, заедно доаѓаме на работа. Ти благодарам. Од дома до работа со песна, идеме со песна, се враќаме. Немам замерки, Милена, за тебе, одлично си, само продолжи така. Дејан, еве немаме време за гледачи, јас би сакала последните 2 минути да ги искористам и јас да упадам апел прво до гледачите, нели нормално да бидеме малку посовесни за тоа што да, навистина какви сме ние како луѓе и дома и на работа, како јадеме, како пиеме, како спиеме, сите оние мали секојдневни навики кои што ги имаме, а не ги забележуваме, всушност се одраз на нас, па да бидеме пристојни, достојни, чесни луѓе, мирни и сталожени и во нашиот автомобил и да знаеме дека не сме само ние на светот, тука има толку многу други луѓе околу нас, без разлика дали сме пешаци, дали сме возачи, дали возиме електричен тротинет или велосипед, не е важно. Дејан, многу ти благодарам што дојде, јас мислам дека одлична тема имавме со гледачите. Собраќајот е секогаш интересен. Секогаш е интересен, да, затоа треба да продолжиме, можеби и почесто треба да имаме такви емисии за да, ете, чисто ги едуцираме малку повеќе граѓаните. Верувам дека еве после оваа емисија малку ќе подразмислат нареден пат кога ќе влезат во автомобил. Ќе подразбират, се разбира дека сите ние подразмислуваме, но во даден момент, во клучен момент, само малку да ни падне концентрацијата при учество во собраќај, доаѓаме до некакви несакани последици. Да, а сите си се сакаме самите себе, сите си сакаме да се живееме, да си имаме убав и долг живот, затоа да не си го ризикуваме животот. Ве молам, размислете нареден пат малку повеќе на оваа тема. Милена би сакала уште еднаш да ја поздравам. Милена, денеска е одлична емисија имавме, нормално. Да. Верувам дека нашите гледачи се задоволни. Ќе се видиме со нив повторно во понеделник. И во понеделник имаме доста интересни теми. Не знам дали може да откриеме. Па јас мислам дека нема да откриеме многу. Не. Од форшпанот кој што ќе го гледам и во текот на викендот ќе ги дознаат содржините од понеделничкото издание на Ние и Вие. Јас само на самиот крај ќе се заблагодарам на сите оние кои што беа со нас во студиото, но да ви се заблагодарам и на вас, драги гледачи, затоа што без вас нема да имаме успешни емисии. Не заборавајте кога ќе влезете во автомобил да ставите појас и никако да не зборувате на мобилен телефон. Да, токму така. Голем поздрав од нас и се гледаме повторно во понеделник со почеток од 10 часот. Пријатно. Чао.